Добредојдовте дојдовте на сите колеги од разните универзитети од земјава и на се некој од странство, дори пријавен на првиот вебинар или првата работилница обука што ние од Македонскиот архив на истражувачки податоци при Институтот за социолошки и политичко-правни истражувања во Скопје ја организираме. Во текот на денешниот ден ќе дознаете повеќе информации околу тоа како почнавме со ова, од каде ги користиме, кои ресурси ги користиме за да го правиме ова, нашето учество во Европскиот конзорциум на архивни податоци од обществените науки и така натаму. Значи, денешната работилница се организира во склоп на работната програма на Европскиот архивни истражувачки податоци од обществените науки и ќе биде реализирана од страна на колегите Леонора Сеографиновска, Јован Близнаковски и мене, Анета Цетич. Колегата Климе Вагунски исто така беше предвидено да покрие еден дел од темите, меѓутоа од здравствени причини тој денес нема да презентира. Најпрво во овој воведен дел јас ќе ве запознаам со тоа која е CESSDA, овој Европски конзорциум на истражувачки податоци од обществените науки, што прави. И потоа ќе ја презентирам програмата, пошто ќе почнеме веќе со работниот дел, кој ќе го стартува колежката Леонора. Значи, како што кажав, конзорциумот на Европски архиви од истражувачки податоци од обществените науки има визија дека обезбедувањето на пристапот до истражувачки податоци од обществените науки и метаподатоци за истите е витално и за науката и за општеството, и поради тоа нуди услуги на производителите на податоци, а тоа се истражувачите, преку кои лесно тие ќе може да ги опишат и да ги зачуваат своите податоци доколку е потребно, а најчесто е потребно во една безбедна техничка околина. CESSDA се во работејќи го тоа се придружува кон ТЕР принципите за да со цел да ги направи податоците лесни за пронаоѓање и да обезбеди податоци за тие податоци, односно мета податоци, како и информации како се наоѓаат тие податоци и како може да се пристапи до нив. Во врска со ТЕР принципите ќе спуснете малку понатаму во текот на денот. Исто така, CESSDA се фокусира на обезбедување на обуки и пренесување на експертиза во оваа област, како и знаења релевантни за оваа област, за истражувачките податоци, како и некои правила и документи кои што ја регулираат оваа област и на европско и на светско ниво. Ова што денес се случува е всушност еден таков вид на обука за истражувачите од нашата земја. Поради тоа, што работи CESSDA, таа се обидува да пронајде вакви ресурси, односно истражувачки податоци на ниво на Европа, со тоа што ги документира соодветно, обезбедува и подобар квалитет на податоците и метаподатоците, со оглед на тоа дека се собираат податоци од различни земји, добиваме и поголем избор на компаративни податоци. Архивите при својата работа се сертифицирани со соодветни сертификати. Како што кажавме, обезбедува обуки за вработените во архивите и за истражувачите од научната заедница. Обезбедува механизми подобрени за пристап до податоци, како и за анализа на податоци и се вклучува и организација и надвор од Европа преку разни видови на соработка. Поради тоа, мисијата на CESSDA е да обезбеди една распространета и одржива истражувачка инфраструктура на европско ниво, да им овозможи на истражувачите да спроведуваат истражување со висок квалитет и со тоа да придонесат до изработка на ефективни решенија за главните предизвици со кои што се соочуваат општеството и денес. Исто така, битно е дека и работејќи во ова, CESSDA обезбедува и свој придонес во образованието и учењето на студентите, докторантите, магистрантите во областта на обществените науки. CESSDA како организација има статус на European Research Infrastructure Consortium во рамки на Европската Унија и е дел од ЕСФРИ патоказот од 2018 година. Таа е препознаена како една од клучните, најрепрезентативните инфраструктури во европската наука
во рамки на ESRI roadmap-от. Седиштето на CESSDA е во Берген, Норвешка, а членките на CESSDA доаѓаат од европскиот континент. Со темно сина боја се означени членовите, партнерите со малце посветла боја и исто така има земји кои што се во процес на воспоставување на вакви архиви и истражувачки податоци. Ова е структурата на управување во рамки на CESSDA. Има генерално собрание во кој што членуваат представници од министерствата на земјите, бидејќи овие архиви на податоци се вообичаено национални сервиси, препознаени од министерствата. CESSDA има и директор, има разни главна канцеларија, како и управувачки или advisory board и повеќе работни групи кои што обезбедуваат различни видови на сервиси за истражувачите, како што се тренинг, развој на технологии, развој на алатки и услови за истражувачите, како и процес на сертификација, кој што го обезбедуваат за транспорт. Јас се ставам еден во чатот линк до вебсајтот на CESSDA, каде што ќе сите овие услови преку кои се пристапува до сите овие услови. Најбитните алатки на CESSDA се секако дата каталогот, односно каталогот со податоци кој во кој што има околу 20.000 истражувачки дата сетови, до кои што сите истражувачи од нашата земја можат слободно да пристапат, односно под услови опишани за секоја студија. Посебно да преверуваат минати истражувања, да се информираат и да ги користат и истражувања за секундарна употреба. Потоа има, може да се најдат и некои документи, како што е Data Management Expert Guide, кој што ние и денес ќе го користиме за нашата работилница. И други ресурси, како Тесаурус, Vocabulary Services и снимки и материјали од идни работилници, обуки на теми од овие области. Значи, овде има презентација на секој дел од вебсајтот посебно, но во интерес на времето денес тоа нема да го детално да го поминеме. Јас овде ќе ви дадам само вебсајт до CESSDA, кој што ќе може да си го подетално да го разгледате. И во кој што ќе може да најдете повеќе ресурси. А денешната работилница ја организира ние во институтот, каде што се обидуваме да воспоставиме нашиот архив на истражувачки податоци, кој што ќе биде национална институција, која што ќе обезбедува архивирање на истражувачки податоци од обществените науки за нашата земја. Че за таа цел ние од 2015 година учествувавме во еден швајцарски проект во кој што беа вклучени земји од регионот со цел воспоставување на ваква структура. Потоа во 2019 година Министерството за образование и наука не зачлени во CESSDA, значи земјата е веќе членка во CESSDA, и во рамки на тоа ние учествуваме исто така во проекти на CESSDA, каде што добиваме знаење и вештини како се работи во оваа област. Еве сега се надеваме дека ќе ги пренесеме и на вас, истражувачите од останатите универзитети во земјава. Имаме изработено и прототип на вебсајт и различни основачки документи, меѓутоа се уште со Министерството преговараме и се договараме како архивот на вистина да стане функционален и да почне да функционира, со што ние би можеле да ги преземеме од вас вашите податоци кои што вие би сакале да ги депонирате и да ги уредиме со цел зачувување, долгорочна употреба и нивна можност за пронаоѓање и употреба од страна на други истражувачи во нашата земја и пошироко. Веќе влезат исто така и во каталогот на CESSDA на тој начин. Денешната програма ја имате во резимето кој што ви го испративме. Ова е всушност отварањето и воведот. Стартуваме потоа со фазите на почетните фази на истражувачкиот циклус, затоа ќе ви кажа повеќе колешката Елеонора. Потоа имаме некои
Имаме во секој блок имаме замислено прашања и одговори за тоа што ќе ви интересира. Имаме две кратки паузи за да земеме збив. И буквално ќе презентациите ги следат оние фазите на животниот цикл од фестивалскиот проект кој што веднаш ќе почне да ни ги презентира колешката Федонора. Така што во врска со прашањето, мислам дека е подобро да ги зачувате или ако сакате пишувате ги во чат за време на презентациите и потоа во овој дел за прашања и одговори ќе можеме да се осврнеме на истите и да поразговараме или да имаме некоја дискусија. Благодарам, толку од мене. Ајде, здраво на сите. Мислам дека бидејќи малку доцниме, добро е да започнеме веднаш со презентацијата. Ја ќе ви презентирам поточно првите две фази во тој животен циклус на истражувачките податоци. Анета нешто мислам дека кратко кажа, еве јас уште еднаш само ќе повторам дека целата наша презентација, целата структура на презентацијата се базира на водичот за дата менеджмент од CESSDA. Доле ќе го видите линкот, тој ќе ви биде всушност многу достапен и во PDF формат и онлайн. Ќе го добиете секако после заедно со презентацијата. Накратко ќе кажам кој е животниот циклус на истражувачките податоци. Кога се збори за животен циклус, се мисли на целиот тој пат, животен пат што го поминуваат истражувачките податоци од почетокот, кога се почнува со планирање, па се до крајот, на завршните етапи, кога се завршува всушност со архивирање и публикување на податоците и наодите од истражувачкиот проект. Може би во разни извори ќе видите различен број на фази низ кои што поминуваат истражувачките податоци, меѓутоа CESSDA дефинира 7 фази. Велам, не е важно, може би некои процеси ќе ги сместиме во една или во две фази. Важно е вие да знаете дека знањата поминуваат низ следниве фази и за сите тие вие треба добро да ги испланирате и да се подготвите. Првата фаза е секако планирање, се вели дека се започнува со добар план. Колку порано започнете со планот, толку подобро. Овој дел ќе го поминеме заедно. Пред се ќе ви кажам што значи добро организиран план за управување со податоци. Не на брзина, меѓутоа многу контизно ќе ги поминеме принципите на FAIR податоци, кој што тоа е термин со кој што ние сакаме да излезете од овој вебинар, да ви е чистално, кристално јасен и многу познат. Втората фаза во животниот циклус на истражувачките се однесува на организирање и документирање, кога истражувачот се обидува сите тие фајлови, сите датотеки, фолдери, папки, да ги организира и да ги документира. Некој ќе рече дека тоа е една од најдосадните работи. Делумно се сложувам, меѓутоа тоа е еден многу важна фаза во животниот тек на истражувачките податоци, бидејќи колку сме подобро организирани, колку сме подобро документирани со податоци и со метаподатоци, толку постриктно ќе се држиме до тие FAIR принципи кои што се многу важни. Третата фаза е процесирање, кој што ќе поминете со колегата Јован, во кој што ќе се посочат добри практики за внес и кодирање на податоци. Четвртата фаза е складирање на податоците. Велам, ги поминувам брзо, затоа што многу детално ќе ги поминете сите овие фази со нас. Петата фаза е заштита на податоците од неовластено користење и да се обезбеди една долгорочност на вашите истражувачки податоци. Шестата фаза е архивирање и публикување. Ќе се запознаеме со неколку можности за архивирање и објавување на истражувачките податоци, барање на репозиториуми. И последната фаза е пронаоѓање, односно заради повторна употреба и како вие да ги подготвите вашите истражувачки податоци за следните истражувачи да можат лесно да ги најдат. Еве ќе започнеме веднаш со првата фаза што се однесува до планирањето, ќе се запознаеме накратко кои се придобивките од управување со податоци,
што се истражувачки податоци, податоци што се особено познати податоците во обществените науки, на кои што денеска секако најмногу се ослонуваме, кои се принципите за на фер податоци и малку ќе нешто спомнам и ќе видите каков е тој европски диверзитет во однос на градење на планот за управување со податоци. Планот за управување со податоци, морам да кажам дека јас знам дека вие сите ги планирате своите истражувачки проекти, како ќе тече проектот, како ќе тече истражувањето, меѓутоа, кога велам план за управување со податоци, ние мислиме на формален документ, напишан документ, со одредена структура, многу детално објаснета, каде што се детално објаснати сите фази на истражувањето. Тоа е план кој што трпи промени во текот на истражувањето. Велиме дека е жив документ, бидејќи се менува заедно со потребите на проектот и на неговите учесници. Доколку има одстапки од планот, не значи дека планот едноставно некои работи може да се случат и во текот на истражувачкиот процес. Меѓутоа е колку подобро и колку повеќе време вложиме во структурирање на овој план, толку подобро ќе ги превенираме проблемите кои што може да се јават во секоја фаза, буквално во секоја фаза на животниот циклус на истражувачките податоци. Белам, значи, тоа е жив, се ажурира во текот на времето, тоа е добро да го ажурираме, меѓутоа добро и да го имаме стрикно уште на самиот почеток. Некогаш, верувате, истражувачка практика, да сегнатите страни може да имаат посебни барања како треба да изгледа овој план за управување со податоци, која велам да сегнати страни, мислам, пред се на финансиерите. Они можат да побараат одреден број на податоци, одредна структура на планот, што вие секако треба да ја задоволите. Меѓутоа е добро да имате, кога ќе го правите планот, без разлика дали финансиерите го бараат тоа или не од вас, стрикно да ги дефинирате сите фази. Се разбира другата засегната страна, институцијата што го спроведува истражувањето, треба да е важно на таа институција, да ги има овие планови, кои што дури сите верзии на планови кои што ќе следат во текот на истражувањето, за да потоа имаме увид како течел еден истражувачки проект. Во однос на придобивките, би кажале дека првата придобивка, зошто го правиме ова управување со податоци? Вие до сега, секако сте управувале со вашите податоци, меѓутоа која е придобивката на еден ваков стриктен формален план за управување со податоци? Би кажале дека тоа е една корисна алатка што мислиме однапред, се обидеме да превенираме проблеми, да предвидиме многу ситуации, на крај секако да ги предвидиме сите начини на кои што може да обезбедиме фер, да ги обезбедиме фер принципите, овозможува лесно управување со истражувачките податоци. Се вели дека важна функција на планот за управување дека е работи како едно шалтерски систем, каде што можат да се најдат сите информации на едно место. Навистина истражувањето станува многу полесно и за вас и за сите оние следни што ќе го потребуваат да најдат, да ги најдат сите информации на едно место. Сетата придобивка е дека се одредува и се појаснува потребниот буџет за управување. Најто управувањето со податоци не е бесплатно и тоа навистина секогаш чини приличен голем дел од, може би не толку, меѓутоа од координацијата, на голем дел се однесува на одвојување буџет за управување со податоци. Немојте да нашите совети да не кратите од овој буџет, бидејќи колку подобро, колку сте поподготвени за управување и имате планот за управување со податоци, толку истражувањето ќе тече во подобар ред. Четвртата придобивка е дека се прават податоците повеќе кратно употребливи, она последна reusable, нели, била дека добри податоци е оние што ќе можат отпосле да ги употребат сите што се заинтересирани. И на крај последната придобивка од овој план, од ова управување со податоци е покажување одговорност. Значи, правите го детален и структуриран и што попредвидели во овој план за управување со податоци, ние покажуваме еден сериозен пристап, еден одговорен пристап кон истражувањето и кон финансиерите, и кон нашите партнери, и кон нашата институција, а пред се кон науката.
Знам дека знаете што се истражувачки податоци, чисто да ги дефинираме, бидејќи најчесто ова е терминот со кој што денеска ќе манипулираме. Некоја дефиниција најопшта е дека тоа е материјал што е подкрепа на истражувачките тврдења, значи ние во истражувањата излагаме со одредени тврдења, меѓутоа тие не значат ништо доколку не ги подкрепиме со нели, одреден материјал, таа е таа опиплива форма што може да го има овој материјал. Има разни начини. Добро е да знаете дека кога зборуваме за истражувачки податоци, само да имате предвид дека тоа е еден варијетет на се работи за еден голем диверзитет на податоци, зависно од тоа како ги гледаме според изворот, па имаме административни, историски регистри, медицински белешки, резултати од гласање во политичката сфера, според физичкиот формат можат да бидат текстуални, можат да бидат нумерички, можат да бидат аудиовизуелни, видеоформати, софтвери и така натака. И секако има разни форми на тоа според тоа како тие се создадени и забележани. Се тоа спаѓа во истражувачки, се подразбира под истражувачки податоци. Ова е еден мал, може би неважен во моментов ќе ви изгледа, меѓутоа е добро да го знаете, веројатно сте го сретнале поимот Big Data, значи што се тие, кои се тие големи податоци. Науката ги опишува со големи В, трите големи В од volumen, што значи дека толку се многу големи, што нивната обработка бара голема пресметкова на ноќ. Второто В се однесува на брзината, на velocity, која што да сме свесни дека големите податоци се произведуваат последователно, постојано, во секој момент се појавуваат нови податоци. Третото В е за variety, што се однесува на разновидноста, која што вели дека овие не подсетува дека тие големи податоци се неструктурирани и неуредени, затоа не се подготвени за итна анализа доколку ни требаат во моментот, значи ќе треба време да се обработат, а некои автори додаваат уште две В за вистините и вредност, која ни кажува дека мора да бидеме внимателни да се испитаат од перспективна на нивната доверливост, токму заради тоа што брзо се продуцираат, а петата вредност е петата карактеристика на големите податоци е вредноста, што значи дека големите податоци имаат потенцијална голема вредност, односно потенцијално може да генерираат вредни научни сознанија. Ова го кажувам чисто да знаете дека кога ќе го правите, вашиот план за управување со податоци треба да бидете свесни за како вид на истражување станува збор. Доколку се работи за вакво големо истражување, вие треба на вистина добро да се подготвите и планот да го правите многу порано. Европското обштествено истражување, ССА, е добар пример за вакви, за Big Data, каде што се вклучени 40 на земји, истражувањето се прави на секои две години, со троцифрени бројки на варијабли, така што, значи, доколку се впуштаме во еден ваков проект, треба да знаеме и да бидеме многу подготвени. Во однос на форматот, кога размислуваме и кога го правиме нашиот план за управување со податоци, истражувачките податоци мора да знаеме дека треба да го избереме, нели, дека постојат разни формати, ние тој формат треба да го предвидеме и да го избереме. Доколку работиме со квантитативни податоци, треба да знаеме во што ќе ги обработуваме, во како ќе се чуваат, дали во SPSS, STATA формат или во некој друг формат на датотеки, дали филмовите ќе ни бидат во MPG или во AVI, дали ќе ни бидат текстуалните датотеки, дали ќе ни бидат во Word, во PDF или RTF, значи тоа однапред форматот на истражувачките податоци исто однапред го определуваме. Веќе ја спомнав големината и сложеноста, многу е важно да сме свесни за каква големина и сложеност на истражувачки податоци, со каква големина и сложеност ќе се соочиме. И на крај, не последно, секако дека точно да ги предвидиме фазите на истражувањето, треба да бидеме свесни дека нашите истражувачки податоци ќе поминат низ разни фази и ќе добијат разни облици. Првин ќе бидат сирови податоци, па потоа ќе ги исчистиме, ќе бидат исчистени податоци, ќе бидат потоа обработени податоци, па потоа ќе анализирани податоци и така натака. И во сите тие фази нели има многу многу предизвици, што секако делумно денеска ќе се обидеме да ги допреме, да ви ги пренесеме. Бидејќи денеска ќе се концентрираме на податоци од обштествените науки, кои што ние најчесто работиме, само ќе кажам по што се карактеристични овие податоци, за разлика може и под некои други, бидејќи тоа се обично податоци под кои што произлегуваат и потекнуваат од човечки учесници.
Многу често се работи за лични податоци. А штом се лични? По дефиниција, лични податоци се сите оние истражувачки податоци кои што овозможуваат идентификација на одредена личност. И за тоа постојат на вистина европската регулатива многу внимателно го дефинира овој дел, а вие сакам да бидете свесни дека доколку секако ќе соберете еден голем дел на лични податоци од вашите испитаници, да знаете дека дел од нив, поточно може би најголем дел од нив, се чувствителни, се спаѓаат во групата на сензитивни податоци. Главните ги ставив тука, меѓутоа секако вие може да се соочите со многу други, за кои што морате да бидете внимателни и да ги следите сите регулативи за заштита на лични податоци. Некои од тие се расно етничко потекло на испитаниците, политичките убедувања, членство во синдикат, разни медицински податоци, биометриски податоци, како што е фингерпринтот, податоци во врска со личниот сексуален живот и така натака. Бидете внимателни како ќе ги заштитувате овие податоци. Овој дел, само вака визуелно ќе го видите, нема многу да се задржиме. Знам дека знаете разликата, какви се по дефиниција квантитативните, какви се квалитативните податоци. Битно е да знаете дека во CESSDA прирачникот, водичот, експерт гајдот, ќе најдете за секоја тема, за секоја фаза, е посебен дел посветен на квантитативните, а посебен на квалитативните податоци, бидејќи некогаш има разлика нормално во креирањето на датотеките, начинот на кој што се зачувуваат податоците. Добро е секогаш да ги знаете кои се предностите на квантитативните и на квалитативните податоци, или кои предности ги имаат едните, кои предности ги имаат другите. И тоа е, впрочем, и најважно пред да почнете да ги прибирате вашите податоци, дали ќе правите можеби некој микс кој ќе ги собирате или ќе се задржите само на квантитативна и само на квалитативна анализа. Ова се ќе најдете, велам, во прирачникот, да не се задржуваме премногу на ова. Она што, од кое што овој дел особено сакам да го запомните, е тоа дека CESSDA апсолутно многу внимава и многу го промовира овие fair принципи. F е за findable, значи мораме да ги направиме нашите податоци лесно да можат да се најдат во иднина, accessible, да бидат лесно достапни, пристапни, интероперабилни, и е за интероперабилни, што значи дека така се конструирани, така се создадени сите податоци, метаподатоци, што можат лесно да комуницираат меѓу себе во еден систем, и секако да бидат reusable, значи да имаат можност повторно да се употребуваат од други истражувачи. Тоа е усвари најголемата придобивка на open science, на отворената наука, што се промовира особено во последните 20 години. Кратки чекори кон fair податоци, ова ќе го зборува малку во седмиот дел, каде што ќе се зборува за архивирање. Значи, ако сакаме да обезбедиме лесна наодливост на податоците, ако сакаме тоа големо F да го обезбедиме, мораме да имаме постојани идентификатори, перзистентни идентификатори, DOI, тоа е таков вид на идентификатор кој што ќе спречи губењето, нели, на врската, на линкот со нашите податоци. Без таков податок, предметот на податоците едноставно нема да може да се најде, затоа што знаете многу често податоците во системите ги на разни линкови ги се чистат после некој определено време, со оглед на големината што ја зафаќаат. Друг чекор за на конфер податоци е да обезбедите доволен сет на метаподатоци, тоа се податоци кои што ги објаснуваат и даваат информации за главните податоци. Може би овие документи не ги сметате за важни, меѓутоа те се исто толку важни колку што се и главните податоци. Доколку вие дадете една база на податоци со варијабли, а притоа во друг документ не објасните што сте мислеле под варијаблите, како вид на варијабли се и така натаму, ќе му треба доста време на следниот истражувач, а може би никогаш нема да свати за како вид на што вие сте правиле со вашите податоци. Значи, колку што обрнувате внимание на како ќе ги структурирате и именувате вашите фајлови со главни податоци, толку внимание ќе се посвети и на креирање на метаподатоци. Ќе зборувам и за лиценца.
која што е многу важна за accessible, за пристапност и достапност и отвореност на вашите податоци. И на крај, заради обезбедување на овие fair атрибути и принципи, ќе морате да изберете и доверлив репозиториум за податоци. Како што еве еден вид на репозиториум, не знам кога се запознаени, го има и нашиот универзитет. Барањата постојат навистина многу различни темплейти, нема некој унифициран темплейт како треба да изгледа овој план за управување со податоци. Има неколку темплейти, има неколку шаблони, сериозните финансиери си прават собствени, сериозните истражувачки институции исто имаат креираат собствени планови за да можат да направат споредба помеѓу разни истражувачи да обезбедат една лонгитудиналност. Добро е да знаете дека кога го правите планот да го изберете најсоодветниот, односно кој што е најмногу одговара на одредената специфична истражувачка ситуација во која што вие ќе се најдете. Веќе кажав дека некои финансири, некои веќе си имаат креирано свој, меѓутоа доколку и немаат, вие мора да креирате собствен. Некој кој што сметате дека најдобро ќе ги дефинира вашите потреби и планови за истражување. Ова е еден пример само како Швајцарската национална научна фондација, како незиниот план за управување со податоци се состои во 4 дела, вие секој дел доколку се обидете од нив нели да ве покријат или со нив да правите истражување, секако ќе ги параат овие неколку работи во неколку прашања и секогаш ќе ве водат низ тој процес што све треба да во секој случај. Без разлика дали финансиерите оние што институцијата која што го спроведува истражувањето, дали има собствен план или нема, вие, важно е, во оваа прва фаза, која што е насловена како планирање, да го имате тој план и тој треба да ги содржи овие основни информации. Наслов на проектот, датум и верзија на планот, опис на проектот, која е природата, кој е истражувачкото прашање, која е временската рамка. Ова ќе го најдете секако во многу детално објаснето во водичот. Само накратко да кажам дека ќе мора да предвидите како вид на податоци ќе користите, кои се да ги представите главните истражувачи и соработници, финансирањето секако е дел од секој план за управување со податоци, кој ќе биде производителот на податоци, во чија собственост ќе бидат податоците, контакти на луѓе со кои што нели може да комуницираат, сите надворешни луѓе на проектот, кои ќе бидат улогите во тој истражувачки проект и секако трошоците. На брзина ги поминувам, бидејќи навистина нема многу време да се задржиме на сите. Одам на следната фаза, која што е, реков, може би за некој прилично досадна фаза, ама толку е важна, барем во моето истражувачко искуство ми се покажало дека се што навремено не е документирано и објаснето и организирано во посебни формати, секогаш ми било тешко да го најдам, да откријам за што се работи, значи се троши време, а некогаш и многу може да, нели, погрешно да заклучиме за што се работи, доколку не посветиме доволно време на оваа фаза. Кога збориме за организирање и документирање, мислиме на начини, нели, како тоа да се на организација и документација на податоците и метаподатоците. Секогаш кога збориме за податоци, мислиме на метаподатоци. Ако некогаш ги пропуштам, да знаете дека секогаш тоа го гледам како едно единство. Преку правилно креирање на датотеки со податоци, именување на датотеките на фајловите, организирање и групирање на податоците во соодветни папки, фолдери и така натаму. Може би ова ќе речете, добро, секој си има собствен систем, како ќе ги именува папките, како ќе ги структурира, меѓутоа ние ќе ви понудиме еден, може погрешен зборот, правилен начин, меѓутоа начин на кој што ќе обезбеди лесно наоѓање од други истражувања, а нели тоа не е целта да ги обезбедиме тие fair атрибути и принципи на истражувачките податоци. Само да кажам дека
Прво нешто што треба да направиме е да го определиме дизајнот на структура на датотеката, таа дата файл структура која што со која што ние ќе манипулираме постојано. При структурата, при изборот на структурата, секогаш треба да се водиме од тоа да знаеме однапред каков опфат ќе има нашата дадена истражувачка студија, дали се работи за big data, дали се работи можеби за мал обем на истражување, па од тоа ќе отприлика ќе знаеме како ќе изгледа таа датотека. Како ќе, значи, треба да обмислиме како внатрешно ќе ги структурираме на датотеката. Датотеката е она што го викаме файл. Може би треба ние да манипулираме и со такви термини, меѓутоа се трудам да го потребам македонскиот збор за файл и за фолдер. А ако нешто во моментот нели не е јасно, слободно прашајте. Секако не е нешто што често се случа во секојдневниот говор. Значи, зависно од тоа колку ни е сложена целото тоа истражување, таква ќе ни биде и внатрешната структура. Ова може би е индивидуален пристап на истражувачот, меѓутоа, добро е да се следат некои познати принципи за лесно наоѓање и препознавање. И потоа исто така треба да предвидиме, освен структурата и опфатот, кои содржини во кои файл ќе ни бидат ставени. Секогаш треба да размислуваме прво за каков вид на истражувачки материјал станува збор, доколку нашето истражување се значи собирање на квалитативни податоци. Значи, тогаш ние можеме да имаме разни текстови, транскрипти од интервјуа, сесии или фокус групи, разни пишани текстови, весници, списанија, дневници и така натака, може да бидат фотографии, аудио файлови. И карактеристично за овие податоци е тоа што нормално не се прикажуваат во форма на варијабли, нема бројки, нема матрици на податоци и нема форми на квантификација. Можна да има одредена квантификација, секако, меѓутоа видот на податоците се квалитативни. И најсоодветно е кога работиме со квалитативни податоци за секоја индивидуална колекција на податоци да биде структурирана во еден индивидуален файл, како лесно би ги нашле, нели? Може да бидам посебен фолдер ако сме правили интервјуа со на пример со луѓе од администрација и со луѓе од на пример од универзитетите, добро е во еден фолдер да не бидат сите интервјуа од администрацијата, а во посебен фолдер да не бидат сите поединечни интервјуа од универзитетите, секако секој интервју во еден посебен документ. За да можете лесно, велам, да се најдат. Доколку све ставиме на едно место, ќе ни треба многу време и на нас, која следно ќе пристапиме, и на сите други истражувачи да ги бараат сите поединечни интервјуа. Кога се однесува до квантитативните податоци, верувам дека веќе знаете дека постојат три вида на датотеки, најчесто, барем ние со кое што работиме, нашиот институт се овие рамни, флет или правоаголни датотеки, постојат и хиерархиска и релациска. Еве, накратко само да кажам, рамните правоаголни датотеки се секоја датотека, едно обично во SPSS, каде што податоците се организираат во долги редови, во колумите се варијаблите, редовите се сите испитаници. Добро се да се започне со идентификацијски број на првата колумна, каде што потоа можат лесно да се најдат сите испитаници. Значи, кога го организираме по редови и по колумни, се добива таа една правоаголна матрица, затоа и се вика флет или рамна датотека. SPSS и статата се таков вид на датотеки. И велам, барем ние најчесто ги го користиме. Хиерархиската датотека се состојат од записи, каде што има записи од повисок ред и од понизок ред. Тоа би било истражување, знаете, каде што, еве, например, се испитуваат сите членови од домакинства, па ни се потребни податоци и од на ниво на испитаници, меѓутоа ни се потребни некои податоци на ниво на домакинство. Домакинството ни е, веќе да кажам, податоци за домакинство, ни се податоци од повисок ред, а податоците на испитаниците ги сметаме за податоци од понизок ред. Добро е во тој случај да се организира, доколку може да се организира рамна, ова правоаголна и флет структура, меѓутоа тоа ќе значи дека ќе имаме многу празни места, како што е направен скриншот на едно вакво истражување, бидејќи не сите испитаници
доколку некој нели семејство може би има 6 деца, некој има 3 деца, нема да имаме за сите, нема да не бидат сите пополнети места и некој податок може би треба да биде тешко за за обработка и за видливост. Затоа е добро се препорачува други апликации како што е SQL, MySQL, нели? MS Access и така натака. Јас лично имам помало искуство, имам само две истражувања во кои што се употребуваат вакви хиерархиски датотеки. Не се лесни, не се многу премногу тешки, меѓутоа не се ни лесни, особено што ви треба секако доволно време за да го запознаете како функционира апликацијата. И овие се релацијски бази на податоци, исто како што е SQL, IMS Access-от, каде што има повеќе поединечни бази и сите тие со одредени спојувања можат да се анализираат заедно. Впрочем, некоја таква база во некоја базична форма и Excel форматот, знаете, кога имате повеќе шитови, во едниот шитови се сите податоци за испитаниците од источен регион, во вториот во за западен регион, таков е тој, таа е некоја релацијска база на податоци која потоа може да се користи. Во однос на како ќе ги организираме варијаблите, исто како ќе се задржам, само да го проверам времето. Многу е важно какви имиња и какви ознаки на варијаблите ќе им дадеме. Тоа е тоа во SPSS-от што го викаме name и labels. Не знам дали е точен превод од ознака на варијаблата, ама таа е некоја ознака што се става за да знаеме за како вид на варијабла се работи. Имињата и ознаките, доброто структурирање на имињата и ознаките на варијаблите ќе придонесе и ќе овозможи добро структурирање на датотеките со податоци, ќе овозможи интегрирање на дел или од документацијата во датотеката со податоци и ќе помогне на истражувачите да се ориентираат во структурата на збирките на податоци. Затоа што е многу важно уште на само така како ја именуваме варијаблата и она што сме ставиле во како ознака, да биде многу лесно препознатливо за како вид на варијабла станува збор. Доколку ставаме некои собствени имиња, кодови, тоа навистина нема да биде воопшто findable и accessible за другите истражувања. Имињата на варијаблите треба да бидат кратки и треба да ги почитуваат во обичајните барања на стандардна софтвер, некои работи ќе ги поминеме накратко во однос на тоа. Како треба да се организираат варијаблите во нашиот сет, сега зборам за квантитативни податоци, обично доколку станува збор за варијабли поврзани со иствено, еднакво станува збор на пример за возраст на сите испитаници во едно домаќинство, секако дека варијаблата возраст треба да бидат, нели да бидат организирани локациски на едно место, па ќе се однесува возраст на првиот испитаник, возраст на вториот и така натаму. Битно е дали се оригинални или изведени варијабли. Обично изведената варијабла треба да биде до оригиналната, што би било оригинална, што изведена. Оригиналната може да биде возраст која што ни е отворена варијабла, потоа да ја затвориме, нели, па да кажеме или да прекодираме нешто и добро е да да бидат варијаблите едни до други. Јас се надевам дека сето може би ова кога збораме премногу теоретски, ова впрочем треба да се вежба директно, тоа треба да биде еден вид на работилница и се надевам дека во иднина ќе организираме вакво нешто, ама за луѓе што веќе работеле точно нели знаат за што се работи. За оние што може би сега првпат ќе почнат да работат со истражувачки податоци, велам извинете ако ви изгледа премногу абстрактно, ама нема моментално друг начин или на кој што можат да се прикажат овие работи. Битно е и типовите на варијабли да бидат локациски во тој било кој софтвер ги работите, да бидат локациски на едно место, ако станува збор за демографски, да ги исцрпеме сите демографски, па потоа да започнеме со други податоци, доколку дадеме, например, три инструмента, секако дека сите прашања од едниот инструмент треба да бидат, па потоа да следат сите прашања на другиот инструмент. Значи, внимавајте како ги организирате варијаблите, бидејќи луѓето што и после вас ќе ги отворат, треба да им е јасно за што станува збор. Базични правила за именување на варијаблите, значи што се пишува во на name во првата колона на ако еве пред вас е SPSS файлот, се започнува со буква, не треба се започнува со број, не прашалници, извичници или некои посебни карактери.
бидејќи нели често се резервирани за специфични цели во софтверските апликации. Имињата на варијаблите не може да се одржат, нема ни да ви даде опција да се одржат празни места. Бидејќи имињата на варијаблите се користат како повикувачки кодови во софтверот, треба да бидат кратки и да ги почитуваат овие вообичаени барања. Не може да се да тоа биде името на варијаблата да биде од 15 карактери. Стандардот е да се да не бидат подолги од 8, некогаш се, меѓутоа гледате да се држите до овој стандард. Никако да се да не се користат диакритики, тоа се ознаки за звучност, некаква посебна ги има во германскиот јазик, а меѓутоа ги нема во другите јазици, значи се она што подразбира некоја локална употреба на кодови, на кратки ознаки, избегнувајте ги секако. Постојат и три основни пристапи или да кажам начини на заименување на варијаблите, верувам дека ги користите еден од нив и досега. Прво е да ги користите нумерички кодови што ја отсликуваат позицијата на варијаблата во системот, варијабла 1, варијабла 2, варијабла 3. Меѓутоа, за мен лично е поедноставно кога да се користат кодови кои се однесуваат на инструментот за истражување. Значи, првата варијабла ќе биде именувана како прашање, question 1, кој што соодветствува. Значи, редоследот на варијаблите ќе го следи редоследот на прашањата во прашалникот, во инструментот, што е исто многу добро и лесно разбирливо за сите други. Некогаш секако се користат и мнемотехнички техники, кои што се всушност многу лесни за помнење и се унифицирани прилично во обществените истражувања. Брте за се знае дека се мисли за година на раѓање, H се мисли секогаш за возраста на испитаникот и така натака. И тие велам обезбедуваат брзо помнење и брзо наоѓање и сваќање за каква варијабла станува збор. Значи, сега ќе кажеме за описот на варијаблата, за она ознака како ќе се опише нели, варијаблата. Мора се најде соодветен компромис помеѓу јасност. Не секоја кратка ознака е и јасна, затоа велам значи, да се постигне толкава краткост и должина на лейбл, на ознаката, која што ќе биде доволно јасна на сите истражувања, па и вас, доколку се нели, го отворите сетот на податоци после некое време, да ви стане јасно за што станува збор. Немојте да користите долги ознаки, затоа што ознаките често се појавуваат во табелите кога ги анализирате податоците. Табелите во, на пример, во СПС, секогаш го имаат насловот на табелата е лейбелот, односно ознаката на варијаблата и често пати може да е тоа долго и да не изгледа убава, некогаш при некоја конверзија може и самата да некој дел од тој таа долга реченица да биде избришан, така што велам, бидете кратки, но јасни за препознавање на варијаблата. Еве, например, во лейбл, ако станува збор за прашање број 10, колку години имате, во лейбл навистина можете да напишете B10, колку години имате, можете дескриптивна ознака да користите возраст на испитаникот или само шематски испитаник возраст. Значи, сите овие три работи, доколку ги употребите, доколку го напишете и самото прашање и бројот на прашање, доколку кажете дескриптивно за што зборува, па дури и шематски краток приказ е јасно за како вид на варијабла станува збор, па дури и да не гледате никаков посебен документ каде што се објаснуваат варијаблите. Во однос на она која се дефинираат вредностите на варијаблите, за квантитативните варијабли не треба да се дефинираат секако вредностите, меѓутоа за оние дискретните варијабли, апсолутно мора да секогаш, иако може би вам ви е јасно што значи на скала од 1 до 5 и вие точно знаете како било поставено прашањето во прашалникот, меѓутоа секогаш во базата на податоци морате да објасните што значи 1, дека тоа целосно не се согласувам, 2, што значи 3, 4 и 5. Некогаш сум видела бази каде што се дефинирани 1 и 5, само крајните, меѓутоа ние ви советуваме тоа се да биде многу добро означено и прецизно дефинирано. Еве само пример ќе дадам, нели како од еден ист прашалник како се кодирани два вида на еднаш каде што се употребени едноставни имиња на варијаблите,
еве по question, по прашање опишете се, значи го напишале во лейблот варијабла 73, во ознаката е напишано самото прашање, а во на вториот начин за истото истражување се употребени овие мнемотехнички техники за именување на за означување на варијаблите, каде што исто од стартот е јасно за што станува збор. А секако дека освен како ги именувате варијаблите, треба да има некои стратегии добри и правилни, ако веќе тоа е зборот, како да се именуваат фајловите и фолдерите. Она што треба вие да знаете. Знам дека ова секако ќе биде нешто што секако ќе ги именувате како вам ви одговара и како вам ви изгледа најсоодветно. Меѓутоа мора да знаете дека името на фајлот и на фолдерот секако се смета за главен идентификатор на фајлот. Доколку ви треба и вам и на другите лесно да го најдат кој е методолошкиот пристап во вашето истражување, мора да имате папка во која што ќе ви веројатно ќе биде именувана така. Доколку сакате да знаете за метаподатоците за инструмент каде што е сместен инструментот и објаснување на варијаблите, веројатно треба така и да го именувате фајлот. Не можете да ги отварате сите фајлови и да го барате тоа што го барате. Значи, имајте предвид дека името на фајлот се смета за главен идентификатор на фајлот. Значи, по тоа ќе го правите следниот и вие и другите истражувања ќе го прават срчот, да кажам, по тој термини ќе барат. Правилното именување секогаш ќе овозможува полесно да се идентификуваат содржината и статусот и верзијата на фајлот. Добро е да кажете зашто стан во тоа име да кажете за што станува збор, може би да више и да напишете за како, која верзија, ако имате повеќе верзии и така натака. Се ставете кратко и едноставно во името, во насловот на фајлот, за да тоа биде лесно најдливо. И она техника што ќе ја примените за именување, иако на крај ќе биде ваша собствена. Секако гледате тоа да бидете доследни во текот на времето. Доколку именувате на еден начин, може би поспецифичен, гледате до тоа да го објасните во метаподатоците и тоа да биде консистентен начин, ваш доследен, на кој што ќе ги именувате сите понатамошни фајлови и датотеки и фолдери. Еве според архивот на податоци на Обединетото кралство, на пример, најдобри практики за именување на фајлови, нели некои, велам, доколку работите со сериозни институции, финансиери и организатори, некаде дури ќе најдете и предлози како да ги именувате. Ние лично присуствувавме на таков еден, бевме учесници на еден таков проект, каде што точно се знаеше како ќе го именуваме, каде долна црта, после тоа што ќе иде, значи, си има некаков си нивен ред, кој што они го преферираат. Доколку некој не ви каже, секако гледате вие да си направите ваш систем, кој ќе биде консистентен и лесно препознатлив. Во водичот на CESSDA ќе ги најдете добрите практики, пробајте да ги употребите колку можете. Еве една од десната страна, нели, една практика која што ја промовира па дури и овој водич во на CESSDA, во кој што нели каде се потребува долна црта, за што станува збор, за како вид на фајл, ако има англиски и консистентен, нели, стил и за ако има повеќе верзии. Потребени, ова е за квантитативни податоци, за станува збор за интервјуа, каде што од едно интервју имате вие, например, аудиозапис, имате транскрипт, имате, може би, фотографија. Така што во еден фајл ќе ви се содржат сите овие 6, доколку има македонска и англиска версија. Ова е добар пример како е лесно видливо и препознатливо што сте работели, што сте документирале во некои. Многу кратко ќе кажам дека е битно како ќе направите и папката, значи она фолдерот како ќе го организирате. Еве неколку примери од левата страна вие како е во водичот има еден пример како е документиран, односно пример за структура на папка со податоци од анкета за квантитативно истражување. Еве станува збор за НБИ проект, веќе ви е јасно дека има 3 големи фолдери, тоа се каде што се дейта, каде што се истражувачките податоци, има втор документација и третото се прашалниците во рамки на истражувањата, они направиле, бидејќи имало 2 вида на истражувачки податоци, направиле посебни папки, еве гледате, за конзументи и за стейкхолдери,
Велам, ова се само начини, добри, добри практики, може би не, и ние не сме секогаш доследни, не мислиме премногу нова, но ова е, гледайте во иднина да посветите време, бидејќи е навистина многу важно. Од десната страна ви е еден структурена папка со кога имаме собрано квалитативни податоци. Еве, гледате дека се работи за некој проект каде што е испитана перцепцијата на за имиграција 2014 година. Имаме 4 во таа голема папка, имаме 4 поголеми папки каде што се сметени сите аудио фајлови, па има транскрипти, па има фотографии, има стимулацијски материјал. А внатре во таа се сите индивидуални интервјуа и така натаму. Во однос на документацијата, само ќе кажам дека колку порано започнете со документацијата, толку е подобро. Документирајте се, може би во моментов ви е премногу јасно за варијаблата како ќе смените, како ќе затворите или како ќе кодифицирате поинаку. Меѓутоа, тоа за некое време и вие ќе го заборавите, а секако нема да знае некој следен истражувач што сте направите. Значи, документирайте се и документирайте навремено. Колку повеќе податоци се вели, колку повеќе метаподатоци за истражувачките податоци, толку појасно и толку подобро. Секако ви сугерираме и да го користите англискиот јазик при документирањето, бидејќи не знаете. Мислам, ви е важно, нели, да што поголема, да ова да допре до што поголема на публика. Ова во водичот ќе ги најдете сите потребни нешта, сите потребни прашања што треба да ги одговорите за да направите добра организација и документација и на ниво на проект, и на ниво на податоци, ќе ги видите во водичот. Ќе го скокнам секако овој дел, затоа што навистина би сакала во иднина да организираме поинтерактивна работилница, за да можеме навистина да поработиме со и да ги видите вие, да го осетите што значи да се направи добар документ, да се креира папка, како да се именува, има многу добри интересни интерактивни работилници за ова. Еве една, например, исто како приказ, ова од финскиот архив на податоци, при CESSDA, каде што кратко, или како треба да стои еден податок за едно интервју. Значи, кој го правил интервјуот, кога е правено, кој е интервјуерот, псевдоним, секогаш се пишува на интервјуираниот, или секако не се пишуваат вистинските имиња, нашите колеги, предпоставувам Анета, тука ќе зборува повеќе за анонимизација на податоците. Добрите практики ги има прилично многу во овој водич, има и корисни линкови кои што можете да ги отворите. Така што топло ве советувам и ве насочувам да понатаму за се тоа да го користите водичот на CESSDA. Еве тука ја ќе завршам, бидејќи морам да завршам. Во следниот час ќе погледаме три теми што се меѓусебно тесно поврзани. Едната се однесува на обработка на истражувачки податоци, со тоа ќе почнеме, па понатака ќе зборуваме откако податоците се обработени и средени за анализа, како е најдобро да ги зачуваме. И ќе завршиме со некои прашања поврзани со правните аспекти на заштита на личниот идентитет на испитаниците, тема што е особено актуелна во моментот во Европа, па и кај нас со оглед на промените во законските регулативи кои што се случија неодамна. Што се однесува на делот на обработка, често правиме различни истражувања, собираме податоци, некои работи анкети на терен, некои прави фокус групи или интервјуа, некои луѓе читаат може транскрипти од собраниски дискусии или некои правни документи, од која се ќе поминете ни сето тоа, се поставува прашањето што со прочитаното, како најубаво и најструктурирано да му пристапиме за да биде соодветно за видот на анализа што сакаме да го направиме. Прво како некоја дефиниција за тоа што представува обработка на истражувачки податоци, подолу ги подразбираме сите активности
кои се однесуваат на подготвување на податоците за анализа и нивно понатамошно споделување, или предходно веќе беше зборувано дека идеално податоците треба да може да се споделат. Во текот на еден проект со податоците би работеле повеќе пати, ќе се работи повеќе пати и за таа цел тие се манипулираат. И кога тоа се прави, важно е да се зачува нивната автентичност. Значи, по тезите што ги прави истражувачот или истражувачкиот тим, не треба никако да влијаат на автентичноста и од тука таа обработка е навистина многу важна. Начинот на кој ќе ги обработиме податоците ќе ни даде можност да го реплицираме истражувањето или да не може да се реплицира и затоа повторно е тоа важно. А обработката е секако вклучна и за целокупниот квалитет на податоците. Е сега, за да ги спочитуваме сите овие принципи и сите овие проблеми при обработка, ќе погледнеме денес неколку теми, значи во оваа насока. Прво е важно да се намалат грешките при внесување на податоците и кодирање. И тука правиме разлика меѓу два типа на истражување во општество и науки, квантитативни и квалитативни, си имаат различни, едноставно различен карактер, па од тука имаме и разлика како ги внесуваме и како ги кодираме, и за овие две подтеми ќе погледаме посебно за квантитативните и квалитативните истражувања. Важно е да се планира форматот на датотеки или файлови, како и да ги наречеме, од причина што со некои формати не може да работите во одреден софтвер, а со други можете. Понатаму, мора да го осигураме интегритетот и автентичноста на податоците, тоа ќе биде уште една подтема, и ни треба еден системски пристап за да го осигураме квалитетот. Доколку работите на некој поголем проблем, например, во Horizon 2020, ќе побараат од вас задолжително да доставите план за управување со податоци, токму овие прашања во тој план ќе треба да ги одговорите. Се тоа што е на слайдов, буквално ќе мора да го наведете во планот, и донаторите ќе инсистираат на тоа, и не само донаторите, важно и за целиот истражувачки пристап. Значи, прво во квантитативните истражувања внесуваме податоци, и тука треба да направиме неколку основни проверки. Првата и најочигледна проверка е дали податоците ни се целосни, дали ги имаме во дата сетот сите предвидени единици за обзервација, сите предвидени променливи, ја ќе кажам дека тој збор ми се свија, наспроти зборот варијабли. Второ, што е некој принцип што се наметнува во изминатиот период, е избегнување на рачно внесување, и веќе во Македонија многу ретко имаме рачно внесување при квантитативни истражувања, особено при теренски анкети. Ова е веќе скоро изумрено, пред десетина години и не беше толку. Често се внесуваше рачно. Доколку внесувањето е рачно, секогаш двојно внесување е некој активност што би била корисна, затоа што ви овозможува споредба и да видите доколку некаде има грешки. Не знам дали ова некој го прави затоа што изискува навистина многу ресурси, меѓутоа е нешто што може да се примени за да спречите грешки при рачното внесување. Некој стандард е дека треба се направат длабински проверки на 5 до 10% од единиците по случаен избор, за да се види дали се е во ред. Понатаму се прават логички проверки, ние ова го правевме неодамна за Европското обштествено истражување, навистина интересно. Се проверува, например, обсек на вредности. Ако добиете податок дека некој испитаник има 150 години, знаете дека тоа е невозможно. И знаете дека тоа е екстремна вредност, што треба да тргнете, и најверојатно тој податок не е точен. Анкетарите на терен секако може да соберат таков погрешен податок, се случува често. Исто така имате и екстремни вредности. Повторно, на слична линија, ако гледате дека некој испитаник девиира особено во нешто невозможно, знаете дека тоа не е точно. Па се проверува односот помеѓу меѓусебно асоциирани варијабли. Ако видите дека некој испитаник има 19 години, а веќе завршил докторат, знаете дека исто така тука нешто не е во ред. Па се прави и споредба со минати податоци, доколку истражувањето вклучува исти испитаници. Има и такви ситуации.
Постоја ли начин овие проверки да се прават и автоматизирано? Постојат се прават посебни SPSS синтакси за проверки, исто нешто што го правевме неодамна и ова ги упростува сите овие работи. Синтаксата буквално ви кажува во тие и тие, кај тие и тие испитаници имате екстремни вредности или имате некои чудни односи меѓу асоциирани варијабли. Доколку се случат вакви грешки, наједноставно нешто што може да се направи е да се избришат тие податоци или да се коригираат доколку е можно, некогаш не може и некогаш е најубаво само да ги избришете затоа што знаете дека едноставно не се точни. Во квалитативните истражувања имаме слични принципи за внесувањето, но и по нешто различно. Значи, прв некој совет што се дава е за да имате добри транскрибирани белешки е дека треба да имате квалитетни аудио датотеки. Доколку не се квалитетни, транскрипцијата ќе биде исто така помалку квалитетна. Потребно е јасно да се дефинира и методот на транскрипција, и ова главно дефинира согласно дисциплината, например во социолошките истражувања, фокусот во квалитативните истражувања е често на содржината. Во истражувања кои прават некоја анализа на конверзација, фокусата на тоа што е кажано и начинот на кој што е кажано, а во истражување од социјалната психологија повеќе е фокусот на емоционалниот и физичкиот јазик кој што го презентираат испитаниците. Некои нови технологии ни овозможуваат да правиме транскрипции со помош на софтвер, буквално софтверот може да го преслуша аудио файлот и тоа да ви го даде како текстеве, тоа го имате и на YouTube, после ќе погледаме едно видео каде што баш ќе го има овој принцип, софтверот сам прави транскрипција. И постои можност за рачно внесување и тука треба се донесе оваа одлука, што точно ќе се направи. Правилата за транскрипција треба да бидат исто така јасно дефинирани, например преку нешто што често во Македонија го викаме шифрарник, и сите внесувачи на податоци, сите кодери мора да работат по овие исти правила. Транскрипцијата секако треба се проверува од истражувач што добро ги познава податоците за да се види дали е адекватна и дали е добро направено. Имаме еден чекор за кој што повеќе ќе зборува Анета, нема само многу да должам, само ќе воведам. Личните податоци на испитаниците треба да бидат анонимизирани според легислатива и според некои правила на етиката во научни истражувања. Тоа значи дека треба се прегледа транскрипцијата и секаде каде што има лични податоци тие да се сокријат или некако да се модифицираат. Повторно важен е форматот на датотеки кои се погодни за анализа и за долгорочно зачување на податоците, ама за тоа ќе стане збор наскоро. Што се однесува за кодирање на податоци во квантитативните истражувања, имаме повторно некои специфичности. Кај прашањето од затворен тип, кодирањето се случува по однапред определен шифрарник, ќе ви покажам пример малце подоцна. Во КАПИ истражувањата, што се прават со софтвер посебен и со посебни уреди, ова сето е автоматизирано и грешките се сведуваат на минимум, иако секојаш постои опасност од грешки. Кај што имаме прашање од отворен тип, кај што испитаниците може да кажат нешто подолго, тука се применува независен процес на кодирање, што доаѓа поблиску до процесот на кодирање во квалитативните истражувања. Сите кодни шеми што се користат и сите промени кои што се прават во текот на кодирањето треба да бидат јасно документирани и достапни јавно заедно со датасетот. Ова ќе има овозможи на истражувачите што сакат да ги користат податоците повторно да видат колку се тие навистина автентични. Кодните категории кои што се користат исто така треба да бидат ексклузивни и кохерентни, за кратко ќе ви покажам добар пример. Исто има и вредности кои ќе ни недостасуваат во датасетот, ова во датабазата, базата на податоци, ова често се случува. И овие треба да бидат точно кодирани, односно причината зошто вредноста недостасува да биде точно кодирана. Например, испитаникот не дал одговор, испитаникот одбил да даде одговор или испитаникот рекол дека не знае да одговори на прашањето. И сето, меѓу сите овие различни категории треба да се прави јасна разлика.
Исто така и може да има и грешки во процесирањето или да биде тоа прашање непременливо за испитаникот, например, доколку прашувате прашање што се апликабилни само за мажи, па нели, прашалникот ќе се раздели. Исто така треба јасно да се разликува меѓу повисоки и пониски кодни категории. Например, ова се случува при кодирање на занимање, исто така ќе следи наскоро пример за ова. Ова што сега го гледате е пример од протоколот на податоци на Европското обштествено истражување, е пример за како да се направат различни кохерентни категории, кај што нема да има некое преклопување, како да се именуваат варијаблите и сето тоа. Значи, прво гледаме дека варијаблата од терен е собрана со име F57. Тоа одговара на варијабла што во датабазата треба да се вика OCCM14B, например. И ова е јасно овде наведено. А тука го гледате лейблот на варијаблата, односно нејзиниот опис. Значи се работи за занимањето на мајката кога испитаникот имал 14 години. И имаме 9 категории за ова. Се нема да ги редам сите, ама ги гледате, има 9 категории кои што меѓу себе се разликуваат. Имаме јасно наведени вредности на што недостасуваат, оние мисинг, променливи. Неапликабилно, одбивање, не знае, нема одговор. И имаме информација дека ова прашање се поставува само доколку кај предходното прашање испитаникот одговорил со 1, 2 или 8, што значи предходното прашање прашува за дали мајката на испитаникот имала работен статус кога тој имал 14, доколку таа била невработена или веќе била почината, ова прашање нема потреба да се поставува. Што се однесува до овие различни категории на повисоки вредности што ги спомнав како занимање, имаме друг пример од меѓународната стандардизирана класификација на занимања. На пример со код 1 се означени менаџерите. Под менаџери имаме многу разни категории. Значи, ова е највисоката, најопшта категорија и представена е со една цифра. Од втор ред категорија е представена со две цифри, например, административни и комерцијални менаџери и управители, нешто што е различно тоа погоре што го гледате, официјални лица, легислатори и така натака. Имаме уште подолна категорија со три цифри, што ни кажува дека овие административни и комерцијални менаџери работат во продажба, маркетинг и развој, за на крај да стигнеме до конкретната категорија дека може би испитаникот бил управител во некој дел што се однесува на истражување и развој. Ова скоро го правевме исто така за Европското обштествено истражување, врз база на вербатим собрани одговори од испитаници и имавме баш предизвик некаде да определиме што е што. Меѓутоа имавме прилика да ги користиме поопштите или по конкретните категории по потреба. Значи ова е најконкретна, најниска категорија, има грешка во слайдот што пишува највисока. Во квантитативните истражувања имам уште неколку други правила, значи секоја единица на обзервација, да речеме секој испитаник, треба да има посебна варијабла за идентификација што ќе биде оригинална за тој конкретен испитаник, не може двајца да имаат иста, така можеме да ги разликуваме испитаниците еден од друг. Оригиналните информации секогаш се зачуваат, например, тие што даѓаат од отворени прашања, возраст или приход, што понатака може да ги рекодирате во анализата, исто така некоја пракса што е честа. Се проверуваат податоци кои се преземени вербатим, со цел да се заштитат личните податоци на испитаниците и да се избрише нешто што може да открие кој е идентитетот на испитаникот. Некогаш се комбинираат варијабли со цел заштита на личните податоци на испитаниците. Например, ние имавме еден интересен случај. Во еден од регионите од Македонија имавме лице што беше со многу интересно потекло, невообичаено за Македонија, од Афричка земја, некоја да речеме. И ние сфативме дека комбинирањето на локацијата каде лицето живее, неговата возраст и неговото потекло може да каже е тој, тој човек и за таа причина ние го покривме овој испитаник за да не биде препознаен. Често во квантитативни истражувања се креираат пондери и овие калкулации исто така треба да бидат достапни во документацијата поврзана со истражувањето. Ова е навистина важно. Кај нас често се прават пондери без да знаете како е стигнато до нив.
И секако ова е може и нешто најважно. Треба кодерите, односно анкетарите во случајот, да бидат обучени адекватно со цел да се намали нивната меѓусебна варијација, значи они може да ги читаат прашањата различно или да ги заведуваат одговорите различно, обука помага за сето ова да се унифицира. Во квалитативните истражувања имаме еден друг фокус при кодирањето. Значи, тука подразбираме процес на идентификување на концепти и нивните односи во, најчесто во текстно, често и во слика, фотографија, некогаш и во аудио датотеки. Значи, ваквото кодирање не е само обележување, тука е некако двострано поврзување на податоците со истражувачката идеја. Имаме два основни подвида. Едно кодирање управувано од концепт и едно кодирање управувано од податоци. Што значи ова? Вие можете да имате јасна идеја што барате, па да го кодирате тоа, или може да ги пројдете податоците, па да речете, јас сега ќе кодирам според структурата на податоците. Значи, ова се два пристапи, не значи дека едниот е подобар или полош, зависи од што е идејата на истражувачкиот проект. И еден сега пример за транскрипција, изваден од изворот што го гледате на слайдот. Значи, еден испитаник тука зборува дека се наближува кон пензионерските денови, сака што поскоро да дојдат, нема се уште ни 55 години, но би дал се да се пензионира веднаш. Потоа кажува дека има хипотека за исплакање и уште за заштедување пред воопшто да помисли на пензија. Завршува со редовно играм лотарија во надеж за освојување на милиони и се уште немам среќа во врска со пензионирањето. Кодерот овде прво ставил преелиминарни кодови во десниот дел од табелата, напишал дека испитаникот наближува до пензија, дека има финансиски потешкоти и дека има надеж за порано пензионирање. После отворил кодната шема и видел дека ова одговара на нешто што се вика анксиозност кон пензионирањето или за пензионирањето. Значи, доделил прво преелиминарни кодови, па стигнал до конечен код. Во квалитативните податоци, значи, можеме неколку совети за кодирање да дадеме, што се веќе стандард во меѓународни истражувања и во висококвалитетни истражувања, што значењето на кодовите треба јасно да биде документирано, исто како во квантитативните истражувања. Кодот треба да има име, опис, кодерот кој го дал кодот треба да се знае кој е датумот кога се кодирало, како тој код кореспондира со некој концепт што е важен за истражувањето или концепт што се користи во анализата и така натаму. За да се намали варијансата меѓу кодерите, често нели се прави, мислам не често, задолжително се прави овој шифрарник, но и се прави проверка на квалитетот на кодирањето од независен истражувач или меѓусебно меѓу кодерите. Често во квалитативни истражувања кодери добиваат исти материјали за транскрипција со цел да се види која е разликата, па таа разлика се рапортира после во трудот што е издаден по истражувањето. И повторно, како и за анкетари, кодери што работат на транскрипцији, адекватна обука за нив е исто така од најголемо значење. Сега преидеме на тема формати на датотеки во кои што може да се чуваат овие податоци. Ова е пред се мотивирано од идејата дека имаме нови софтверски решенија цело време и воопшто не ни е јасно колку типовите на датотеки кои ги користиме денес ќе бидат актуелни и во иднина имало вакви примери во минатото на нешто што едноставно застарува. Затоа правиме разлика меѓу краткотрајна и долготрајна обработка на податоци. При краткотрајна обработка, изборот на формат на датотека треба да биде поврзан со софтверот кој сакаме да го користиме. Во превод, ако сакаме да работиме со SPSS, датотека од стата нема да ни користи, ќе треба да ја промениме и обратно. За квантитативна анализа, најчести формати кои што се користат денес се XLS-от што го отварате во Excel, SAF и POR што се отвараат со SPSS и DTA што се користи во R и STATA. И овие меѓу себе може да се конверзираат, но секојаш постои некоја опасност да изгубите нешто, ќе стане за кратко збори за тоа. Во квалитативна анализа пак имаме сосема други датотеки. Имаме DOC-ова што е од Word, Rich Text Format, PDF, MP3 за музика и WAV за музика, за аудио, и JPEG за фотографии. И се користат други софтвери за квалитативна анализа, NVivo, Atlas и MaxQDA се најпопуларните. За долготрајно зачувување на податоци треба да водиме сметка за следниве работи. Квантитативните податоци најубаво долготрајно се складираат во овие
аз си формати тоа едноставен текст и ви покажам како изгледа. И тие се делат на неколку подвидови. Едниот е CSV, тоа се податоци во редови и колони, па имаме слободен формат, обичен текст файл и овие други ве два што ги гледате. И еве разликата, например, ова лево што го покажа сега е обичен текст файл, кај што е наведена датабазата разделена со запирки. Ова лесно може да го префрлите во Excel, односно ова што го покажам десно е SPSS формат, на многу лесен начин. Значи ова запиркиве што ги гледате лево практично му кажуваат на софтверот дека тоа представува нова колона и тој тоа лесно го чита. И идејата е дека ако ги имате податоците наведени како на левиов начин, секогаш во иднина во соодветен софтвер ќе може да ги префрлите. Значи од ова лево што изгледа стварно едноставно, можете на најлесен начин без губење податоци да го префрлите и во SPSS формат, и во STATA, и во ARI, во што сакате да работите. Кога станува збор за квалитативни податоци, долготрајно зачувување се препорачува за текст да се прави во PDF како најсолиден формат. Мета податоци во отворен текст, едноставен текст, видео во JPEG 2000 и Material Exchange формат, не знам точно да кажам зошто, меѓутоа ова се стандарди, не сум работел со видео никогаш, па да би знаел нешто повеќе за ова, меѓутоа се стандарди кои што се следат. И за аудио, WAV е најважниот формат. За фотографии и слики, JPEG. Кога конверзирате, сакате од краткотрајна обработка да се префрлите на долгорочно зачувување, треба да конверзирате и тогаш постои опасност да се изгубат некои податоци. Конверзијата е лесна, меѓутоа секогаш постои некоја опасност. Квантитативни бази може да изгубат некои делови, податоци за карактерот на променливите и децимални броеви, а текстовите може да изгубат делови кои се уредени, обележани делови, нагласени, заглавја и така натака. Сликите, видеата и звукот може да изгубат на квалитет и ова е веројатно лесно сватливо. И нема некој лек за ова, освен податоците по конверзијата да бидат внимателно проверени, тоа од истражувач кој на вистина добро ги познава. Тоа е единствениот лек за оваа работа. Што се однесува на зачувување на автентичноста, важно е да се каже дека во текот на обработката ќе бидат креирани неколку верзии на датотиките. За да се знае што е менувано и за секој што ќе сака да работи во иднина, да може да види што е менувано, сите овие промени мора да бидат внимателно документирани и евидентирани. Податоците треба да се заштитат и од неовластена модификација, затоа ќе стане збор веќе во последната тема. А ова е само еден пример на табела за контрола на верзии на различен датасет. Гледате на еден ист датасет. Значи различни верзии на еден издатасет. Гледате горе дека си има назив, си има опис, има информација кој го креирал, кој го зачува и кога бил последен пат модифициран, а во долниот дел гледате дека различни истражувачи работеле и секогаш внесувале кој ден работеле и што менувале од прилика. Се проверувале тие податоци, се тестирало нешто, или различни верзии биле споредувани, меѓутоа оваква табела помага ако се направи грешка во верзија 3, лесно да се вратите во верзија 3 и да продолжите понатака, тоа секако се случува. Одиме на темата на зачувување или може да се каже складирање на истражувачките податоци. Ова е многу важна работа. Тука сакав да отворам со еден твит, што некој го нашол на интернет и од некој, очигледно, мастер студент, постдипломец, што пријавува на интернет дека во ВОС изгубил, дека го изгубил својот лаптоп, кај што му биле сите белешки од истражувањето што го правил и дава информација кај го изгубил и на крај кажува дека е буквално уништен ако него најде лаптопот назад затоа што му пропадна магистерската теза. И ова е ситуација што стварно може да се случи, знам некои колеги на кои што им се случило нешто вака слично и е голем проблем, пошто може да изгубите месеци работа така. А знаеме дека без податоци нема истражување, затоа важно е да си преземеме добри мерки да ги чуваме, со цел да не се изгубат, а и втора работа и да не се случи неовластена манипулација и така натака.
спречување на неовластена манипулација особено важно во контекст на управување со лични сензитивни податоци на испитаниците, нешто за што Анета ќе зборува малку повеќе. Е сега на оваа тема што ќе погледнеме, ќе биде оваа кратка тема. Прво ќе прегледаме различни решенија за складирање, нивни предности и слабости. Значи ќе пробаме да избегнеме да не ги чуваме на еден лаптоп, него да видиме што се може да се направи за да се сачуваат добро. Ќе стане збори за креирање на стратегија на складирање, согласно карактерот на истражувачкиот проект. Ќе збориме и за нешто што се вика резервни копии и стратегии за справување со евентуални катастрофи, значи губење на податоците или оштетување и така натака. И ќе зборуваме и за можности за заштита на податоците од неовластена манипулација. И пак се ова прашања што доколку работите голем меѓународен проект, ќе ги добиете како нешто што ќе ви се бара во планот за управување за податоци. Колку и да звучи тривијално, они ќе ви речат кажете како ќе складирате, каде, на кој начин, кој медиум и така натака. Значи има неколку решенија за складирање. Ќе почнеме со еден пример, значи замислете еден меѓународен голем истражувачки проект со учествуваат лица од 10-15 земји, тоа е прилично често деноиве, и тие сакаат да работат со видео интервјуа, значи имаат терабајти од снимени видео интервјуа и илјадници страници од транскрипти. Е сега они имаат предизвик да си ги направат тие достапни за тие луѓе од 10-15 земји да можат да си ги разменуваат и да работат паралелно со нив. Значи вака некако изгледа оваа стратегија за складирање што овие истражувачи би ја направиле. Прво се запрашале каков тип на податоци се ова. Лични податоци се, што значи дека потребно е да се имплементираат силни мерки за заштита. Какви се потребите за складирање? Ни треба голем капацитет, рековме терабајти видео интервјуа и илјадници страници транскрипти. Бидејќи е меѓународен проектот и сите треба да работат паралелно, потребен е далечински пристап. И истражувачите треба да бидат нели во можност истовремено да работат. Тоа се потребите. Што се решенијата? Податоците да бидат достапни на облак, клауд, тоа што се вика почесто, ама е на македонски да го потребим изразот. Бидејќи се на клауд, треба да се пренесуваат само во енкриптирана форма за да не може некој да ги допре, пошто нели се лични податоци, некој трето лице што не е вклучено во проектот. Главните копии од видеата и транскриптите, освен што се снимени на облак, се снимени и на преносен хард диск и USB читач, така се чуваат, тоа се тие резервни копии. И тие резервни копии се лоцирани на различни безбедни локации за да има поголема заштита, да не ги изгубите толку лесно. И се формуларите за согласност за работа со податоците и клучевите за енкрипција се чуваат во посебен сеф и се ова идеална ситуација, меѓутоа верувате колегите по Европа на вистина ова го прават. Колку и да изгледа комплицирано или може тривијално за некој, се прави ова затоа што е сериозна работа. Е сега можеме да ги чуваме податоците на преносни уреди, како USB стик, како преносен хард драйв. Предност на сето ова е дека ќе ни овозможи лесен пренос на податоците без користење на интернет, може да бидат корисни при работа на терен и не коштат многу. А слабости што лесно се губат и се оштетуваат, не е доволно сигурно за долгорочно чување на главните копии и може да има конфузија околу верзијата на податоците ако тој, да речеме, преносен диск се подава на така навана. Мерки за предпазливост тука најважни се да се енкриптираат, тоа е некоја и заштита со силни лозинки, тоа е тоа што се користи. Второ решение за скалдирање облак, како што направија луѓето од примерот што го кажавме. Тука имаме автоматски резервни копии, тоа е голема предност и добро се гледа последната верзија. И автоматски се впишуваат различните верзии на податоци, значи нешто како оваа табела што ја покажав, лесно ќе се види. Е, сега има можни проблеми со безбедност, бидејќи е на облак. Некои бесплатни даватели на облак услуги, како Google Drive, OneDrive и не знам, Dropbox, може да побараат права на користење на содржината која вие управувате за своји цели. Може да има и такви ситуации. А податоците може да се изгубат ако, не знам, провайдерот на облак едноставно престанал со работа, па вие ќе ги изгубите. Мерки за предпазливост тука можни се повторно енкриптирање и ова е особено важно за да не се дојде до конфликт со регулативата за заштита на податоци. Трето решение за складирање е локално, тоа значи на компјутер,
што е лоциран некаде. Предности тука е дека имате целосна контрола на податоците, полесно е за заштита од авторизиран пристап во споредба со облак или хард диск што би го изгубиле, значи на еден компјутер и во конкретна соба. Слабостите се што сканирањето ги прави податоците ранливи во смисла што ако само се сместени на компјутерот, а тој се расипе или се расипе неговиот хард диск, ќе ги изгубите. И пристапот е ограничен на лицето кој го користи уредот, значи ова е максимално непогодно за меѓународни истражувачки проекти. Мерки на предпазливост повторно е заштита на уредот со силна лозинка и енкрипција на хард дискот. Друго решение на складирање е вмрежени дискови. Ова се компјутери во една мрежа. Тука предност е што податоците се централно складирани и има некој пристап споделен до одредена мера. Не е толку споделено како на облак, ама до одредена мера нешто може да се сподели. Резервните копии се целосно управувани и може да бидат автоматизирани. Слабости се дека треба некои посериозни мерки за спречување на неовластен пристап. Не можете некојаш да бидете сигурни колку колега ваш во другата соба нема да го остави компјутерот на некој друг и така. И пристапот за надворешни соработници може да биде отежнат од очигледни причини и ова кошта многу повеќе од облак и од други работи што ги зборуваме. За овде мерки за предпазливост треба да биде некоја комбинација на мерки, значи треба да има физички мерки да се заштитат исто како и при локалното чување и повторно силни лозинки и енкрипција. Е, сега имаме различни медиуми на складирање, кратко ќе ги провериме нивните предности и слабости. Значи CD и DVD веќе помалку се користат, меѓутоа овозможуваат лесен превоз и ниски трошоци, а помалку се користат зашто на вистина лесно се оштетуваат и постојат опасност од чести грешки во читање и запишување, имаат и мал капацитет. Хард дискови, овие преносни или непреносни, се имаат висок капацитет на складирање, меѓутоа можноста за физичка деградација е релативно поголема, значи лесно се оштетуваат. Преносните SSD дискови, кои што се нешто од поновите технологии на што се доставни, се цврсти, имаат поголемо време трајање, но доколку се расипат, податоците тешко може да се спасат во споредба со HDD дисковите. Коштаат и повеќе, имаат помал капацитет од HDD дисковите. Се зависи буквално што сакате да правите, па ќе се решите за каков уред ви е потребен. И овој слайд ќе ги покаже баш тие совети. Значи, стратегијата за складирање, за зачувување на податоци треба да биде прилагодена на видот на истражувачкиот проект и треба да се запрашаме за се тоа. Какви податоци користиме, колкав капацитет ни е потребен. Кој треба да има пристап, доколку работите со еден близок колега, може би не ви треба облак, ама доколку работите во меѓународен проект, нешто такво ќе ви треба. Дали податоците содржат чувствителни и лични податоци, ова ќе ви каже кој е степенот на заштита што треба го примените. И важен совет што се користи е дека треба се користат барем два различни медиуми за складирање и дека тие треба периодично да се менуваат на некои 2 до 5 години. Исто така треба се спроведуваат периодични проверки на интегритетот на податоците, односно дали тие се се уште квалитетни. Тоа се однесува до резервните копии, треба се креираат барем 3, треба да бидат тие на барем 2 различни медиуми, треба се чуваат на различни локации и треба да има повторно редовни проверки на интегритетот. Во Data Management Expert Guide што го спомнав, ми има поопширно за оваа стратегија за чување на копии во 10 чекори може да погледате. Што се однесува до безбедност и овие енкриптирани клучеви, пошто не сум толку, мислам, не сум програмер за да ми биде тоа докрај јасно, сакав да пуштам едно видео што трае отприлика една минута, што мислам дека добро објаснува како ова се зачува и мислам дека може да биде појасно зашто овие енкриптирани клучеви би можеле да ги користите. Ќе ставам само македонски превод. Го слушате звукот, така? Се слушаше звукот од видеото? Не ми дава македонски. Кога оставам со англиски, се надам ќе ви биде јасно, имате доле
транскрипција. Значи вчера кога проверував, можеше на македонски да се стави превод, ама сега не можам да го најдам тоа како да исчезна буквално. Идејата е овде дека ако трансферирате податоци, ги користите овие клучеви за инскрипција, што ја ги испревртуваат податоците само со одветен клуч на друго место може да ги отвори, ова е доколку работите со облак. А вториот некој совет од ова видео е дека по завршувањето на проектот податоците треба се уништат и дека тоа исто така не е така едноставно. Самото бришење нема да помогне за тоа. Повторно личните податоци на испитаниците можат да бидат откриени. Значи, совети за безбедност се неколку ќе ги поминам на брзина. Потребни се силни лозинки, некој стандарт е дека треба да бидат од минимум 15 карактери и различни видови карактери, букви, бројки, знаци. Тие треба безбедно да се чуваат, некојаш не може да ги памтите и некои од опции се сеф и да се избегнува користење на отворени Wi-Fi мрежи. Енкрипцијата е тоа што го видовме таму, процес на енкодирање на дигиталните информации па да се отворат на исто место со истиот таков клуч. И ова е особено важно за податоци на облак. Тука ќе застанам, по мене продолжува Анета, па ќе се вратиме се надам се на крај со некои прашања и мислења за овие теми. Да, денес на вистина имаме многу теми и обемен материјал. Не знам дали спомнав дека сите овие презентации, како и видео снимка од презентациите и линкови со дата менеджмент експерт гајдот на CESSDA и други ресурси ќе ви испратиме по работилницата. Значи и во случај нели се да не е јасно во моментот, имате барем некоја основа и упатства каде да побарате подетални информации за тоа што би требало на вашиот тип на истражување што ги работите. Значи сега ќе преминеме на една од овие навидно технички работи, ќе се вратиме на една тема која што нели е повеќе поврзана со етиката и основните правила, принципи воопшто во научната работа, особено во областа на обществените науки
бидејќи се занимаваме со луѓе, нивното однесување често се предмет на многу се строги и внимателно се разгледуваат. Значи, ке се занимаваме со етичките правила во научно-истражувачката работа, како и заштитата на правата на личните податоци на испитаниците, што е исто така дел од етичките проблеми при истражување. Значи, ке разговараме за правните и етичките аспекти при собирањето и обработка на податоците, влијанието на GDPR врз собирањето и обработка на податоците, ова е General Directive of Personal, ќе го видам точниот назив на следниот слайд, меѓутоа ова е директивата за заштита на лични податоци на Европската Унија, која и кај нас со новиот закон за заштита на лични податоци е целосно применета во нашето законодавство и со тоа ги обврзува, не обврзува веќе и сите нас како универзитетски центри, истражувачки институции и истражувачи да ги применуваме овие, да се придржуваме до овие законски прописи во нашата работа. Со цел да се имплементираат овие стандарди за заштита на лични податоци од правните текстови, истражувачите имаат мерки кои им стојат на располагање и кои доколку бидат преземени, ќе може да се осигураат дека ги почитуваат правните стандарди како и етичната во научно-истражувачката работа. И на кратко се задржуваме на кратко што се во планот за управување со податоци треба да се пополни во врска со овие теми. Најопшто во научната работа етичките стандарди се неколку општи етички стандарди на број. Овде во експертскиот приручник за управување со податоци на CESSDA се наведени и некои проекти, има информации за цели проекти кои се даваат и подетални упатства во врска со ова, таков еден е Респект проектот и тој проект, европски проект, идентификува три најбитни етички стандарди во научната работа. И тоа е прво почитување на научните стандарди кои имаат некои принципи специфични за научната работа, потоа согласност, односно почитување на законите кои што се правно обврзувачки или во секоја земја и како и на меѓународно ниво. И третиот битен принцип е дека да се, кога се спроведува научно-истражувачката работа, мора да се има предвид, односно се внимава да не им се нанесе никаква лична штета или пак социјална штета на нашите испитаници, односно на учесниците во истражувањето. Кога се работи за почитување на научните стандарди, најпрво се мисли на она истражувачка искреност или принципот дека истражувачите треба да го земат предвид целокупниот доказен материјал и да ги кој го собираат во рамки на своето истражување и да ги презентираат истражувачките резултати без намерно заставање на некои делови, без погрешна намерна интерпретација или пак доведување на заблуда што може да се направи преку кога се прават публикации односно интерпретација на тие наоѓи. Значи, еден од основните принципи е честноста во истражувачката работа. Исто така, тоа значи дека при планирање на истражувањето и формулирање на истражувачките прашања, методите и инструментите кои што ќе се употребат, не треба да се стратешки, да се насочуваат пристрасно, односно преку изборот на прашањата или истражувачките постапки да се наведуваме резултати да ги интерпретираме на еден или на друг начин. Вториот принцип се однесува на согласност со законите. Тоа е тоа што и кажавме претходно дека мора да се внимава на законските регулативи во земјата во која што се работи, а во случај на меѓународни проекти треба да се земат предвид повеќе национални законодавства или некои документи кои што се донесени на меѓународно ниво. Особено се посветува внимание на повеќе пати дека се спорува на заштитата на личните податоци на испитаниците и потоа и правата од интелектуална собственост или авторските права. Кога и го прават своите истражувања, истражувачите треба да се спремат да избегнат и да минимизираат штетата што може од тоа истражување да се нанесе на одредени групи и поединци.
Предмет на истражување во обществени науки често знаат да бидат некои маргинализирани групи, групи кои што се веќе стигматизирани и така натаму. Еден пример е дека, например, нашето истражување не треба да придонесува кон уште поголема стигматизација на тие групи. И во овие случаи мерките за анонимизација на податоците навистина треба да бидат со најголема внимателност применети. Ако да се работи за учесниците, битно е да се каже дека тие во секој момент треба да знаат и доброволно, дека нивното учество во проектите истражувањето е доброволно и дека тие во било кој момент може да се повлечат од истото. Исто така, тие треба да се добро информирани пред да ја донесат својата одлука да учествуваат во некој од нашите истражувања. И за тоа има некои формални документи кои ќе ги покажам и малку подолу. Значи, еден од најбитните аспекти кога се работи за етичност во научните истражувања е активирањето и делувањето на личните податоци на испитаниците. Како што кажа и претходно моите колеги во обществените науки, ние скоро се поидневно собираме лични податоци за нашите испитаници. Ова е General Data Protection Regulation на Европската унија 2016 година, во сила стапа 2018 година. И Обштата регулатива за заштита на податоците ги дефинира личните податоци како која било информација која се однесува на идентификувано лице или физичко лице кое може да се идентификува, познато како субјект на податоци. Ова е веќе малку по-правнички речник, го проверив и нашиот закон, значи термините се вака преведено. Целосно овој назив е малце нели чуден за изговор, меѓутоа физичко лице кое може да се идентификува е лице кое може да се идентификува директно или индиректно во нашите истражувања преку реферирање на некој идентификатор, како што се име, идентификациски број, податоци за локација, онлайн идентификатор и ова се нели броевите на нашите компјутери преку кои пристапуваме на интернет, например, преку кои работиме, како и преку еден или повеќе фактори кои што се специфични за физичките, психолошките, генетските, менталните, економските, културните или социјалните обележја или идентитети на тоа лице. Личните податоци може да вклучуваат голем број на информации, како имиња, адреси, телефонски броеви, IP адреси и така натаму. Значи, голем број податоци може да се наречат лични податоци, но одредени лични податоци се сметаат за особено чувствителни и избараат специфична заштита, бидејќи може да бидат важни ризици за фундаменталните права и слободи на лицата. Тоа се, например, религиозната припадност, сексуалната ориентација или расното или етичкото потекло. Во рамки на GDPR, а исто така и во рамки на нашиот закон, следните категории се дефинирани како посебни категории на лични податоци, кои што бараат дополнителна заштита и при секојдневната работа, особено во научно истражувачката работа. Тоа се расното и етничкото потекло, политичките мислења на поединците, религиозните и верските убедувања, членството во синдикати, генетските податоци, биометриски податоци, здравствени податоци на испитаниците, податоци за сексуалниот живот или сексуалната ориентација. Бидејќи во истражувањата ние вообичаено ќе имаме лични податоци, битен е оној процес на етичка проценка на проектите. Овој дел за етичка проценка, заедно со планот за управување со податоци, како што споменавме повеќе пати, се дел од приаплицирање и на европско ниво, меѓутоа и во рамки на во поразвиените држави во нивните национални програми за наука. Најчесто во при аплицирање за проектите се бара да се спроведе тој процес на етичка проценка на вашето истражување. Принципите на добра истражувачка пракса упатуваат на тоа да се земат во предвид последиците од нашето истражување, од вашето истражување и интересите на учесниците, односно дали на некој начин ние како истражувачи преку нашето истражување ги загрозуваме интересите на учесниците. Етичкото оценување се оценува понекогаш преку комитети за истражувачка етика, и тоа секогаш кога се собираат чувствителни лични податоци. Неколку пати го спомнавме Европското обществено истражување конзорциумот има за потребите на тоа истражување етички комитет
кој што ги следи сите фази на истражувачката работа, од подготовката на документите кои се собираат податоците, инструментите, протоколите, па се до фазата на обработка на податоци и публикувањето на истражувањето. Улогата на овие комитети за истражувачка етика се, е да ги се заштите безбедноста, правата и добросостојбата на учесниците. Како што казахме, знаете дека во одредени дисциплини се особено битни овие етички комитети. Мислам дека и на ниво на универзитети и на држави има различни пракси меѓу државите како тие функционираат во водица за управување со податоци. Навистина има многу информации во оваа област, но јас сега давам само некои основни насоки во интерес на времето. Пред да го почнете вашето истражување, треба да направите една етичка самопроценка на вашиот проект и вашето истражување. И тоа преку одговор на овие три прашања, кои што се забележани во еден водич на од Националниот етички комитет на Норвешка. Тој документ може да биде е пристапен за консултација. Мислам дека кај нас во Македонија на ниво на држава малку каснефме со тоа. Во претходниот закон имаше предвидено формирање на ваков национален комитет и на некои посебни документи, меѓутоа знам дека тоа доцнеше, пробидов и сега да најдам дали има нешто ново. Меѓутоа сознанието е дека на ниво на универзитетите има некои етички кодекси, знам дека утрина одамна донесе некој свој етички кодекс, меѓутоа одредени професии како медицина или психологија имаат самите развиено свои етички кодекси специфични на нивното поле на истражување. Како и да е, независно од тоа како е регулирано во моментот, ние како истражувачи треба да направиме сами една етичка проценка на истражувањето преку одговарање на следниве три прашања. Дали целите методите на проектот се во спротивност со општо прифатените вредности? Дали нашиот проект почува некаков ризик или повреда на луѓето, животните, природата и тоа во некој степен кој што не е занемарен? Ако е тоа така, дали личностите кои се вклучени во проектот се свесни за овој ризик? Второто прашање се однесува на почитувањето на правата на личните податоци за истражувањето, дали преку вашиот проект се собираат некои вакви податоци и доколку да, дали ќе биде обезбедена таа доброволност, односно информирана согласност од учесниците и потоа како тие лични податоци ќе бидат анонимизирани со цел да се обезбеди заштита на тие учесници во истражувањето. И прашање 3, што е така интересно, е доколку член на тимот, кој што се однесува на укажување, доколку член на тимот почна да сомнева во етичките аспекти на проектот, дали на тоа лице ќе му биде овозможено да ги представи своите грижи пред некоја независно консултативно тело и дали за оваа можност се знае однапред сите членови на тимот се информирани. Ова се значи некои генерални општи упатства за самопроценка. Етичката проценка, како што кажате, задолжителна е во хоризонт 20 и во хоризонт Европа, и тоа преку само проценка, како што приказав на претходниот слайд, меѓутоа, во зависност од сложеността и природата на истражувањето и податоците кои што се потребуваат, например, за генетски истражувања, можно е да се спроведе етичка проценка и од надворешни евалуатори на апликацијата, и да бидат употребени многу посложени процедури отколку одговарање на овие три општи прашања. Исто така, како што наведовме, постојат битни разлики меѓу земјите во врска со правилата за етичка проценка и потребните процедури во врска со тоа, и тие се битни кај меѓународните истражувања. Сега преминуваме по-конкретно на обработката на лични податоци, како што е предвидено преку во GDPR. Таа се применува на сите истражувачи во Европската економска област, кои што собираат лични податоци за граѓаните на Европската Унија, а преку тоа што ние како земја кандидат за членство, преговарач, го имаме имплементирано во нашето национално законодавство оваа GDPR регулатива, слично како и сите земји во регионот, таа всушност и нас сега не обврзува.
GDPR се однесува на податоци за живи лица, ова е доста интересно. Но податоците кои не се сметаат за лични податоци не спаѓаат по овие закони, меѓутоа под овие закони, но сепак може да имам етички причини кога овие информации треба да се заштитат, односно информации за веќе добиени за мртви лица, например, поранешни учесници во истражување. Има шест основни начала за заштита на личните податоци, рефинирани во GDPR, истите се пренесени во нашиот закон. Значи, при секоја обработка или процесирање на лични податоци, треба да се внимава на следните начала, дека обработувајте ги податоците во согласно со законите, тери транспарентно. Еве, повторно, пак се повторува тоа дека учесникот кој што учествува во истражувањето е информиран добро за тоа како ќе се постапува со податоците и на кој начин ќе се направи обработка на податоците добиени од нив. Вториот принцип е дека треба да се држат податоците се собираат за конкретна експлицитна и легитимна цел и не треба понатаму да се обработуваат дополнително за некоја друга потреба или цел. Секогаш кога се собираат лични податоци, треба да се внимава да се собираат во обем кој се одветен, односно во најмал можен обем кој што ќе одговори на целите кои што се поставени. Да не се собираат непотребно, поголем број лични податоци, ако може да се одговори на некоја цел, со преку помал квантитет на податоци. Да се внимаваме на точноста на податоците, тие треба да се обновуваат, а секаде каде што се употреби дека се соберени неточни податоци, тие треба да се избришат или коригираат без одложување. Треба да се отстранат личните податоци кои не се користат, доколку податоците треба да се чуваат во форма која овозможува идентификување на податоците не подолго од што е потребно за целите за кои личните податоци се обработуваат. Значи, во еден момент ние може да собереме податоци, но како тие ќе бидат обработени за некоја намена, можно е да не ни требаат податоците лични век повеќе на испитаниците. Ова ќе ви го кажам е случајно при анкетни истражувања, кога имаме за секој испитаник адреса или телефонски број, да речеме. На крај, во архивите ќе одат податоци со избришани телефонски бројови и анкетни и адреси. Тие податоци никогаш понатаму ние нема да ги употребиме. Значи, дел од овие податоци се бришат, бидејќи се користеле за намена за да се пристапи до испитаникот, потоа повеќе не ни требаат и ние во еден момент само ги отстрануваме. И треба да се обезбеди шестиот принцип, да се обезбеди интегритет и доверливост на податоците, значи адекватна безбедност на тие лични податоци, заштити против неавторизиран пристап и незаконска обработка и се тоа за што претходно беше зборувано во деловите за заштита и складирање, заштита од губење, уништување или штета и користење на соодветни технички или организацијски мерки за да се заштитат тие податоци. И сега, од овие шест принципи кои што се однесуваат на лични податоци кои што се потребуваат во различни области, нели особено за потреба на администрација во државата, секојдневно се користат многу голем, се обработуваат голем број на наши лични податоци. Има одредени склучоци за научните истражувања. И тие се содржани во членот 89 во регулативата, кој што е исто така целосно пренесен во нашето законодавство, кој вели дека обработка со цел архивирање во јавен интерес, научни или историски истражувачки цели за научни за научни или историски истражувачки цели или статистички цели, ќе биде предмет на соодветна заштита во согласно оваа регулатива со цел заштита на правата и слободите на субјектите на податоци. Тие мерки треба да осигураат дека се преземени технички и организацијски мерки, особено со цел да се обезбеди почитување на принципот на минимизирање на податоците. Тие мерки може да вклучуваат псевдонимизација, доколку оваа цел може да биде исполнета на тој начин. Таму каде што овие мерки може да бидат обезбедени со понатамошна обработка која не овозможува или повеќе нема да овозможи идентификација на субјектите на податоци, тие цели може да се исполнат на ова начин. Значи, се дозволува обработка со цел архивирање на податоците, со цел архивирање во јавен интерес и во научни и историски истражувачки
и статистички цели. А во пракса ова значи дека принципот 2 и принципот 5 кои беа, се вратиме на нив, принципот 2 беше дружите се до почетната намена и цел, принципот 5 отстранете ги податоците кои не се користат, се помалку употребливи, се помалку апликативни, а се помалку аплицираат, погледу се аплицираат во научните истражувања. Односно, доколку принципот 2 се применува најчесто на повторната употреба. Доколку ние како истражувачи сакаме да употребиме дата се произведена од друг истражувач. Намената на неговото истражување би можела да биде една, но секундарната употреба може да значи некогаш дека ние ќе го употребиме тие податоци за цели, за други цели, за цели кои што не му биле најавени на испитаникот кога тој учествува во истражување. Значи, доколку се работи за лични податоци во било која друга област, ова не е дозволено. Меѓутоа, со цел обработка, обработка со цел архивирање во јавен интерес научни и историски истражувачки цели и статистички цели, дозволува исклучок од овој принцип 2. И принципот 5 значеше дека треба да се отстранат податоците кои не се користат. И јас претходно ви реков дека адресите и телефонските броји најчесто ќе бидат отстранети кога се објавуваат, односно во публикуваните датасети. Но сировите собрани податоци ние нема да ги најчесто се зачувуваат во архивите на 10 или 20 години и тие ќе содржат се уште името или адресата на испитаникот. Меѓутоа до нив има многу стриктен процес на пристап. И тие не можат да бидат употребени секако при секундарна потреба, туку тие можат да бидат употребени некогаш во иднина за некој историски или научни цели. Значи ние нема да ги избришеме еве таков е случајот и со европското општествено истражување. Ние ги депониравме raw data файловите, каде што се зачувани и вербатим одговорите на сите прашања кои потоа ние малку ги прекодиравме, бришевме со цел анонимизација. Значи тие се неанонимни, но тие оригинални неанонимни файлови нема да бидат избришани, уништени, како што објаснуваше Јован како се уништува, туку ќе бидат зачувани, меѓутоа нивниот пристап од нив ќе биде максимално респективен за војни. Поради сето ова, бидејќи е многу комплициран процес и бара многу високо ниво на техничка заштита, значи се преземаат многу бројни технички организациски мерки на ниво на организација за да се заштитат правата на учесниците. Веќе го надминуваме времето. Во оваа сесија имавме многу материјал. Јас ќе продолжам уште малку, па ќе направим една пауза пред делот кој што се однесува за авторските права. Исто така, битно е дека пред да почнете да ги процесирате личните податоци, да ги обработувате, мора да определите која е правната основа, врз основа на која го правите тоа. Има 6 основи, најчесто што овие болдираните, кои ви даваат основа за да собирате лични податоци. Еве, првата е согласноста со субјектите од податоците. Затоа многу пати многу внимание се до сега спомнахме на информирана согласност и ќе ви покажам како во научните истражувања се обезбедува таа информирана согласност од страна на испитаниците. Значи, посетувањето на GDPR во пракса значи одговарање на повеќе прашања. Исто така едно од битните прашања кој ќе биде контролор на податоците, односно која институција, тоа е најчесто институцијата која што ќе има несомнено пристап и можност за манипулација на податоците за целото време на истражувањето. Ќе се одлучи кој е правниот основ за обработка на податоците кој ќе го примените во вашето истражување и битно е дека кој да го основ да го изберете од тие 6 понудени во GDPR, тој понатаму не смее да се менува во текот на истражувањето. Значи, овие работи се битни да бидат спланирани што на почетокот на проектот. Треба да се обезбеди да се информираат учесниците, како што казавме,
безбедно да се складираат податоците, да бидат минимизирани, да ги псевдонимизирани каде што е потребно. Сите овие мерки за заштита и технички кои што ги спомнахме, да бидат предвидени и имплементирани за време на проектот. Кои се конкретните организацијски подготовки кои што треба да се преземат? Правил упад во рамки на организацијата и на тимот во врска со лозинки, енкрипција, безбедно пренесување, трансфер, безбедно уништување на крај, ограничување на пристапот и свесност и комуникација во тимот за битноста од заштитата на личните податоци. Безбедното бришење на податоците, сам дека ова беше спомнато, се прави на неколку начини, може би тоа физичко уништување, може би и софтвери за сигурносно бришење, бидејќи нашите компјутери, таблети кои што се користат при анкети, да речеме, имаат начин на кој што ги зачуваат некои податоци на многу подолго време, така што мора да се консултираат IT лица за да бидеме сигурни дека сите податоци ќе бидат безбедно избришани од уредите кои што се користат, кои ги користиме во истражувањето, како не ли тие податоци ќе бидат веќе некаде депонирани, складирани со безбедни, на безбеден начин. Ги бришаме сите тие кои што веќе не се потребни. Кои се мерки за обезбедување на етика и заштита на личните податоци во истражувањето? И најгрубо, ако направиме разлика меѓу квантитативни и квалитативни истражувања, при анкетните истражувања најчесто се користи една брошура или леток со информации која се дава на испитаниците пред тие да се согласат да учествуваат во истражувањето, како и потоа технологиите на анонимизација. Додека квалитативните истражувања најчесто вклучуваат формулари за согласност, што е малку поформален документ во кој што испитаникот со име и презиме и подпис дава согласност за учествуваат, и потоа тие податоци подлежат на по-голема, на поинмалце поинаков начин на анонимизација, кој што се нарекува псевдонимизација. Не знам дали да направиме една мала пауза веќе, бидејќи го надминуваме времето. Елеонора и Јован, што мислите? Затоа што имам примери. А во таа последната, во последниот дел имаме и две пократки презентации. Така, овде беше предвидено до 12.30 па до 12.45 прашања, така што ако нема, ќе кратко да продолжиш па да направиме... До 12.40. Да. Добро. Добро. Ова се практични... Доаѓаме до моментот кога се ова по-практични совети за тоа како вие да ги преземете мерките за заштита на личните податоци. Значи, при спроведување на анкета, добро е да се подготвите една брошура, односно леток со информации во кои што ќе повторно се наведуваат најбитните работи во врска со проектот и таа брошура им се дава на испитаниците со цел тие да се запознаат со сите информации пред да донесат својата одлука. Овде елементи на добра брошура со информации се информација за целта на истражувањето, што се вклучува учеството во истражувањето, односно што се бара во испитаникот, предобивки и ризици за учество во тоа истражување на испитаникот, потоа информации за финансирањето, институцијата која што го спроведе истражувањето, името на проектот, контакт информациите, информации за истражувачите, како и тоа како може да се поднесе некаква жалба доколку испитаниците не се задоволни од нивниот третман во истражувањето, значи и ова е законска обврска и за нас. Потоа да им се понуди процедура на која што тие може да излезат од истражувањето, ова исто така беше случај со нашето европско општествено истражување за прв пат. Да бидат информирани за тоа како е планирано да се употребат податоците, нивните податоци за време на истражувањето, за време на дисеминацијата, причувањето, објавувањето и активирањето податоци, стратегиите кои што ние како институција и истражувачи ги користиме за да се обезбеди етичко потреба на податоците кои што ни ги даваат испитаниците, како и процедурите за заштита на личните податоци, обезбедување доверливост, анонимизација и така натаму. Ќе ви покажам потоа
еден пример за брошура кој што ние користевме во Европското обществено истражување. Вториот дел, реков, информираната согласност или согласност по информирање. Ова се применува најчесто во квалитативни истражувања, кога се бара по-формална согласност на испитаниците, им се дава на учесниците на почетокот на истражувањето, но има и други видови на согласност кои што се е наречена гранулирана, која значи дека, точно значи дека ако се дека податоците може да бидат употребени и во иднина за други цели од други истражувачи, па се бара согласност и за тоа од испитаникот, но може да постои и ретроспективна согласност. И тоа понекога се случува кога, на пример, се менуваат законските барања и во еден момент кога добиена согласноста не била наведена никоја информација во врска со обработката на податоците, им се пристапува повторно на тие учесници во истражувањето за се барани ретроспективна согласност. Ретроспективно да им се бара согласноста поврзана со тоа аспект од нивното учество. Ова е еден начин преку кој се задоволуваат етичките и правните обврски по испитаниците и исто така се зголемува вредноста на истражувањето, значи доверливоста во истражувањето, а веродостојноста на податоците и на сите што ќе ги користат понатаму е многу поголема доколку се знае дека сите испитаници кои учествувале совесно и свесно дале своја согласност и се целосно информирани за што ќе биде, за што се вклучени во истражувањето. Слични елементи се користат. И ова и овде како и во брошурата со информација развитата е тоа, значи се бара формален потпис и потоа овие согласности се чуваат во документацијата на проекта. Анонимизација. Откако ќе се бидат соберени податоците на од и за квантитативни и за квалитативни истражувања, треба да се пристапи кон еден процес на анонимизација на податоци. Со сите податоци кои што се објавуваат во архивите на податоци се целосно анонимизираат. Меѓутоа анонимизацијата е еден порастегнат концепт и на стратегијата за анонимизација треба да се пристапи во контекст на проектот, во контекст на истражувањето. Има различни видови на истражување во кои што, на пример, беа споменати стенограми од собраниски говори. Доколку тие се потребени, овие документи не треба да бидат анонимизирани воопшто, затоа што тие се јавно достапни документи, се објавуваат на тој начин и сите собраниски седници се јавни, значи веќе од старт тие пратениците делуваат во јавен интерес и нивната функција, официјална функција наложува на тоа дека се што ќе бидат тие се што ќе има кажано, може ќе биде третирано како подотпорен пристап уште во старт. Значи, доколку вие работите некој проект со вакви материјали, воопшто нема да правите анонимизација на тој дел од дата базата. Меѓутоа, ако правите некое сензитивно испитување, например, со жени, жртви на семејно насилство, жртви воопшто на семејно насилство, кои што ги раскажуваат своји приказни, тие кои не сакат да бидат споделени, односно дале согласно само анонимно да бидат употребени, ќе треба да се направи анонимизација. Целосна анонимизација вклучува бришење на оригиналните податоци. Додека псевдоанонимизацијата подземаце поинаква техника, кога се користат псевдоними или некои поопшти термини за специфичните термини кои што се потребени во некој разговор. Значи, треба да се внимава да се тргнат некој во принцип да се тргнат идентификаторите кои што целта на анонимизацијата да се тргнат отстранат идентификаторите и модифицираат кои што можат да бидат да доведат до идентификација на вредени лица. Директните идентификатори се спомнавме, тоа се името на испитаникот, адресата на живење, телефонот, со кој што тие специфично се идентификуваат. Но постојат и други податоци за испитаниците и испитаничките кои што сами по себе ништо не можат да значат, но меѓутоа кои се кросреференцираат, или за овој термин
превод, не знаю, кроз референцирање што би можело да биде. Значи, занимање, плата, возраст или локација ќе може да се утврди, може би ќе може да се утврди идентитетот на испитаникот. Например, во некоја младо, во мало село, анкетата е во мало село, испитаникот, да речеме, е менеджер од високо ниво, кој што зема плата на 200.000 денари и е на возраст од 35 години, значи многу лесно би можел да се идентификува испитаникот на тој начин. Иако секој овој податок сам по себе ништо не значи, комбинацијата може да доведе до идентификација на испитаникот. Сега, што е разлика меѓу анонимизација и псевдонимизација? Анонимизацијата неповратно ги уништува сите можности да се идентификува субјектот на податоците. Најчесто се бришат податоците, додека псевдонимизацијата, барем теоретски, овозможува реидентификување на субјектите на податоци преку дополнителни информации. Дополнителните информации за испитаникот, најчесто како клуч или шифрарник, се чуваат одделно од главните податоци и тие се чуваат и не се бришат и во иднина можат да се комбинираат во два одделни файла. Во иднина е можна тие два файла, вториот файл да се употреби за да се идентификува лицето кое што се споменува во текстот кој што е анонимизиран. Постојат повеќе техники при анонимизирање на квантитативни и квалитативни податоци. Значи, прво зборувавме за отстранување или агрегација на варијабли, намалување на прецизноста на варијаблите, на пример, доколку имаме испитаник од 95 години, и тоа е аутлаер во нашиот датасет, ќе се врати на возраст, ќе се намали неговата возраст со замена на друг збор или местото на живење се групира, например, од село. Ако сакаме овој испитаник што го споменав предходно да го анонимизираме најлесно ќе биде селото на живење да се замени со по генерална варијабла, тоа е регион. Во тој случај многу тешко ќе може да се идентификува кој е тој. И ограничување на високиот и нискиот обсег на варијаблите преку отстранување на тие екстремни вредности кои што ги спомнав Јован, значи за квалитативните податоци се користат псевдоними или генерички дескриптори, значи некој текст кој што е исто Јован пресе го објасни, кој што е по-детален, по-прецизен, се генерализира или се заменува со некој по-обш текст. Се користат search and replace техники, значи за да се отстрани едно име, може да се отстрани името точно на испитаникот, да се замени со псевдоним, значи наместо Анета Цивиш да биде Марија, со тоа што ќе се нагласи дека тоа е псевдоним, и потоа на местата каде што се појавува името, оригиналното име, се заменува со псевдонимот, и треба преку техники на search and replace треба да се внимава да не се направи некоја ненамерна грешка, односно пропуст на едно место да остане оригиналното име, па да се открие идентитетот на испитаникот. Значи има техники, технички упатства па како тоа се заменува во рамки на самите документи и ова што спомна преска се креира клуч за деанонимизација за сите замени, агрегации во одстранените зборови за сите постапки што биле направени на оригиналниот файл кој што се анонимизирал. И сега само што да ви покажам примерите за летокс информации. За Европското обществено истражување, значи ние направивме една брошура од три страни во која што се објаснати сите аспекти од нашето истражување. И е објаснато дека тие се правни, наша правна обврска која произлегува од почитување на општата регулатива за заштита на податоците. Што во нашата брошура за информации ние им објаснивме на испитаниците дека кој го спроведува истражувањето во нашата земја, како е направен примерокот, како тие се избрани да бидат испитаници, бидејќи не беше дозволена замена на испитаниците, дека е направен кој го изработил примерокот, Државниот завод за статистика, по случаен избор дека се избрани, учествуваат испитаници над 15 години, доколку
се под 18 години, сите што се под 18 години, ќе треба да се добие согласност од нивните родители. Вашето учество во Европското обштествено истражување им кажува на кои теми ќе им бидат поставени прашања на испитаниците. Испитаниците, како што кажав, не доброволно учествуваат, одлучуваат дали ќе учествуваат во истражувањето. Доколку не одлучуваат, а доколку не сакат да учествуваат, и таа опција не им стои на располагање, ние баравме да ние кажат која е причината поради тоа што тие не сакаат да учествуваат. Откако ќе се согласеа, анкетарите беа инструирани да им кажат што се случува со нивните податоци, односно и да им го остават целосно овој летокс информации за секој испитаник. Задржуваше копија. Значи се објаснуваме дека се придржуваме до Законот за заштита на лични податоци и Европската општа регулатива за заштита на податоците, контролна улога на податоците, иако ги собира институтот, има пристап до овие информации, контролорот е централата на Европското обштествено истражување, дека овие податоци ќе бидат испратени во архивот на Европското обштествено истражување, кој што се наоѓа во Норвешка, дека ги информираме дека вашите име и информации за контакт ќе бидат избришени кога податоците ќе се објават, каде ќе бидат објавени податоците, гаранција дека ние ќе вложиме максимални напори да осигураме дека нито еден учесник нема да биде идентификуван преку резултатите од студијата, дека ќе бидат зачувани податоците во безбедно околина, дека е можно, постои можност, тоа се малко е веројатно дека некој од овие информации, како што се државјанство, возраземи за нараѓање, занимање, потекло и регион, може да се комбинираат на начин кој што ви е идентификувал, но ова е можно само за необјавените податоци, тоа што го спомнав за суровите податоци кои што се зачувуваат за архивски цели. Пристапот до истражувачите до овие податоци ќе им бидат даден со претходно одобрување и врз основа на договор за доверливост. И сега во рамки на нивните права ги информираме дека тие во секој случај можат да излезат од истражувањето, беше спомнато такво нешто во една од презентациите, значи нашите испитаници имаа право да побараат да се избршат сите одговори кои што ни ги дале во анкетата. Дури месец-два, односно од како учествувале во истражувањето. Мисля дека ова, така, во истражувачката пракса кај нас многу, не знам, други, може би по доаѓањето на во сила на GDPR, на Законот за заштита на личните податоци употребува. Тоа е на вистина еден новитет во истражувачката пракса. И понатаму на крај имаше контакт информации за получените информации, правната основа што ни дава за право да ги собереме личните податоци, сите институции кои што ќе ги обработуваат нивните податоци, на пример Универзитетот во Тилбург, Холандија го обезбедуваше софтверот за анкетата и од нашиот локален софтвер на дневно ниво се пренесуваа податоци во транспо. Значи, за тоа дори беа информирани испитаниците и на крај имаа контакти до нашето национално тело, Агенција за заштита на лични податоци, до нашето офицер за заштита на лични податоци во институтот, со преку кои можат да се, да во секој момент да се обратат дали доколку се загрижени дека нивните права им се загрозено. Ова е еден пример за согласност, може да го најдете на линкта во Data Management Expert Guide, значи еден формулар кој што ги наведува за што се согласуваат испитаниците при истражувањето, потоа техниките за анонимизација кои што во ЕО и ги употребивме, меѓутоа да не се повторам во некоја друга прилика, може би ќе имаме повеќе време за по-конкретни работи и ова е, например, едно транскрибиран пример за тоа како се
псевдонимизира, односно анонимизира транскрипт од интервју. И ова е файлот во кој што се гледаат сите клучот за деанонимизација, во кој што се гледаат сите места и сите постапки кои што се применети при анонимизацијата. Исто така ова може да го видите во Data Management Expert гайдот пошироко. И мислам дека сега ќе упрамо овде авторските права на кратко ќе ги спомнам во следната сесија. Дали има некои прашања во врска со овие два дела? Нема, доколку нема, предлагам да направиме пауза 15 минути и да се вратиме во 13 часот и 15 минути за да продолжиме. Да, 13 и 15, тој третиот дел ќе биде пократок, ќе биде најкраток во суштина. Ще малку да се одморат и ќе завршиме. Добро. Можеме да почнеме, нели? Анета? Да, довршиме само темата на брзина за етичките и правните аспекти. Значи, овде се вклучува и темата за авторски права. Авторското право е една форма на интелектуална собственост и битно да се каже дека само кога се работи за авторски права на аутпут од истражување, најчесто се мисли на табели со податоци или други, или на некој начин организирани податоци, публикации од истражување, извештаи или компјутерски софтвери. И авторските права типично не ги покриваат фактите, бидејќи во дата сетот најчесто има некои факти, податоци, бројки, информации, и ниту идеите или концептите, туку само специфичниот начин на кој тие се презентирани. За кога се работи за авторските права, битно е да се утврди кој е носителот на авторските права на дата сетот. И доколку ги употребувате нечи претходно изработен датасет, дали имате дозвола да го правите тоа или на кој начин. Битно е исто така дека носители на авторските права може да бидат поединци, но кога се работи за истражување и истражувачки организации, и тоа е најчесто случај, значи работодавецот, односно институцијата е почесто носител на авторските права, колку истражувачот. Сите овие различни пристапи кон авторските права помеѓу земјите, кои што се делат во две глобални поголеми групи, значи во некои земји признаваат помала оригиналност или иновативност за да дадат авторско право на некој дел, додека другите имаат пониски стандарди за оригиналност, па така и разликите во меѓународни проекти ова представува препрека кон регулација на авторските права од проектите. Значи, битно е да се знае тоа и дека лиценците се еден начин, едно решение како тоа, како авторските права полесно да се регулираат и како полесно да биде реупотребата. Најлесно е доколку ние како истражувачи потребна одредена конкретна лиценца преку која што ние ќе информираме. Најдобро е да даваме нешто поголема отвореност за употреба на нашите податоци и аутпути од истражувањето, во кое што самите ние ќе означиме дека за да се користи овој производ од истражувањето, може да се користи слободно тост производ за тие намени, како што на пример има лиценца или ова презентација и може да се користи послободно за една употреба. Толку јас ќе застанам овде, значи за имав уште два слайда за прашања кои што се третираат во планот за управување од овој дел за податоци, но мислам дека преку примерите и преку овие правните правила кои што ги објаснив, веќе се
се отворија сите аспекти кои што треба да, на кои што треба да се обрне внимание при употреба на план, при изработка на планот за управување со податоци во овој дел. Сега може да преминеме на следната фаза, фаза од истражувачкиот проект. Да, благодарам, Нета. Пуштено ми е видеото, ама не знам зошто се појавува црно. Секако мислам дека ме слушате. Ова мора треба да продолжим со. Да, ме слушате? Некој технички проблем да не има. Јас ве слушам, професорка. Да, ме слушате? Да. Да, добро. Ја само видеото е нешто само се исклучува, се уклучува, ама добро е, најважно е да ме слушате, тоа е најважната работа. Јас ќе бидам исто кратка и концизна, знам дека веќе сте уморни. Ќе продолжиме со шестата фаза, нели? Да предпоставиме дека сте го испланирале истражувањето, сте го спровели истражувањето, сте анонимизирале, сте именувале како што треба, сте дале, убаво сте ги направиле папките, структурирано, содржински и така натака. И сега доаѓаме до една фаза каде што вие треба да ги архивирате вашите истражувачки податоци и да ги публикувате. Се разбира, затоа што тоа всушност е и крајната цел на ново да станат истражувачките податоци да бидат видливи за другите. Двата поими секако не значат исто. Знам дека, предпоставувам дека правите разлика. Меѓутоа, само да кажам, да ги наведам што точно се подразбира под архивирање, а што под публикување или објавување. Бидејќи податоците со висок квалитет, навистина имаат голем потенцијал да се користат од други истражувачи и тие треба да бидат правилно архивирани и секако споделени. Архивирањето подразбира, нели, план. Сега ме праша старт мај видео. Добро, предпоставувам нешто има како... Анета, ти да не нешто ми исклучуваш или не? Немаше уклучено видео, јас стиснав. Цело време ми е на видеото, а ми го сам некако ми го исклучува. Добро, не е важно, важно ме слушате. Тоа значи дека ги вашите сега во оваа фаза ги подготвувате да ги складите и да ги зачувате на еден подолг рок. Секогаш кога го спремате ова архивирање за подолг рок, треба да бидете сигурни дека податоците ќе ги оставите во таква форма што подоцна или можете лесно да ги читате и вие и сите други кои што ќе имаат желба тоа да го направат. Откако тоа ќе го направите, потоа ќе испланирате каков пристап ќе им дадете на другите до вашите податоци. Објавувањето значи дека ќе ги направите јавни вашите податоци и при тоа не се мисли на публикување на текстови, туку публикување на вашиот сет на податоци. Интересно е што сега малку се... Може, стварно имам јас некој проблем, пошто не сака да ми го обште да оди надолу презентацијата. Кликни на самата презентација и кај мене имаше такво нешто. Сега, купчето сака, па не сака, добро. Кои се причините, зошто архивирате и кои се придобивките од сето тоа? Прво, се разбира дека придобивките се лични за вас, и за вашиот кариерен пат, затоа што објавувањето на податоците може да доведе до зголемена видливост на вашата работа, зголемено цитирање на вашите трудови и така натаму. Значи, научен напредок, односно напредок на научната дисциплина во која што ви е истражување, но архивирајте ги и публикувајте ги вашите бази на податоци, вие ги поставувате една норма која што може би за 5, 10 или 15 години ќе биде веќе нешто што е нормално да се случува, бидејќи, морам да кажам, објавувањето на базите на податоци во списанија се уште не е толку честа појава. Се надеваме дека
правејќи го ова, управување со податоци, објавувањето на, на сето на податоци ќе стане една нормална и задолжителна работа, на задолжителна активност во секој истражувачки проект. А секако дека постојат и надворишни мотиватори, некогаш вие сте и обврзани или на соодветен начин да ги архивирате и да ги публикувате. Неколку патишта за објавување на податоците. Веќе спомнав дека пред да ги објавите податоците, секако дека треба да се осигурате дека сте правилно сте документирале се со метаподатоци, значи освен главните податоци, структурирани и добро осмислени, сте ги подкрепиле со низа на добро структурирани и јасни метаподатоци. Тоа е првото нешто што мора да бидете сигурни за да ги архиви правилно да ги архивирате и потоа да ги публикувате. Секако мора вашата база да биде прегледана за квалитет. Сепак некое ревју треба да има, најдобро да е тоа од колеги ваши со поголемо искуство, ако е некоја проверка на интернационално, тоа е уште подобро. Значи мора да се осигурате дека е дека има можност да се пребарува, тоа во, во водичот е како searchable, значи за да може да дојдат на, со клучен збор до неа, затоа мора да ги дефинирате клучните зборови и да може да се цитира во публикацијата и ако веќе забележувате во сите сериозни истражувања, авторите сами ги го наведуваат горни нели цитатот, затоа што се уште има истражувачи кои што грешат при цитирањето. Интересно е дека кога збориме за објавување во, во науката е познато објавување со големо П и објавување со мало П. Објавување со големо П значи дека ги објавувате своите датотеки на некоја веб локација, а објавувањето со мало П значи дека ќе објавите некаде каде што нема гаранции дека вашите податоци ќе бидат сочувани, затоа ќе бидете многу внимателни при барањето на место каде што и локација каде што ќе публикувате. Познати се пет рути за објавување, генерално, всушност се две, а втората се расчленува на неколку. Првата рута е да ги објавите вашите, вашиот сет, вашата база на податоци во списание, каде што се објавуваат податоци. Тие се викаат оригинално Data Journal. Значи, списанија, за мене искрено, пред 5-6 години, кога дознав дека има списанија кои што објавуваат само бази на податоци, значи не се тоа репозиториуми, репозиториуми се друга работа, беше некако изненадување и иако јас работам, например, со стандардизација на психолошки тестови, нас одамна ни ја бараат базата на податоци, при која ги доставуваме податоците, базите на податоци се нешто што мора да го доставиме, во некои списанија исто се бараат покрај текстот се бара како подкрепа и како доказ, се бара база на податоци. Меѓутоа, за мене беше изненадување дека постојат списанија кои што објавуваат само бази на податоци. Се референцираат, се следи, значи како што има следење на цитирање на обични текстови, така има на бази на податоци. Тоа е првата рута што можете да изберете за такво нешто. Веќе постојат реномирани неколку за обштествените науки, помалку, повеќе за медицинските науки. Втората рута, втората насока која одберете, тоа е да одберете да објавите во репозиториум или еве македонски збор, може би е складиште, не знам како поинаку би се нарекло местото каде што се објавуваат научни текстови. Има неколку видови што ги предвидува CESSDA и треба да секако да одберете и да бидете внимателни дека постојат неколку видови на репозиториуми. Постојат институционални репозиториуми на податоци во многу земји. Кај нас, нашиот универзитет има таков репозиториум и веќе сме обврзани како како професори да ги ставаме за избор во звања да ги ставаме нашите трудови. Се надевам дека тоа го прават и оние кои што не се обврзани со избор. Има репозиториуми за обшта намена, каде што нема само база на податоци од обштествени истражувања, таков репозиториум е за НОДО. Барем тој ми е мене познат и каде што јас сум го отворила. Ги има уште овие два. Мислам дека можете, има објаснување во водичот
како да дојдете до нив и како да видите дали е тоа добар репозиториум, како да го оцените стручноста и доверливоста на репозиториумот. Трет начин што може да го изберете е да барате не сопшта, репозиториум сопшта намена, туку да барате специфичен репозиториум за податоци за одредена област, за научна сфера, како што би бил репозиториум само за обштествените науки. И освен што ќе биде за одредена научна сфера, она што како истражувач треба да внимавате, како што внимавам и во какви списања ги објавуваме нашите текстови, треба да секогаш да го да ја процените доверливоста на репозиториумот. Денес затоа во при избор на репозиториум навистина треба да посветите време. Ги има денес многу. Понекогаш финансирите или организаторите на истражувањето ќе ви понудат некој репозиториум, меѓутоа не се и да не го барат од вас, изборот вреди да се вложи време во избор на добар и доверлив репозиториум. Секако репозиториум кој што е најдоверлив и кој што во моментот мислам дека е добро организиран е репозиториумот на CESSDA, архивите на CESSDA. Освен репозиториум, ќе многу често се сретнува називот и се манипулира со називот архив, нели на податоци, не само репозиториум или складиште или како и да е. CESSDA нуди навистина место каде што вие можете да ги публикувате вашата база на податоци. Меѓутоа, условите за публикување се исто така многу би рекла на високо ниво и строги. Вие треба да исполните многу критериуми за да го објавите вашиот сет на податоци. Меѓутоа, за високо квалитетни податоци има еден ваков доверлив архив каде што може да публикувате. Кои се придобивките од објавување и публикување со архивите на CESSDA? Бидејќи ние имаме веќе искуство со публикување и архивирање во репозиториумот на CESSDA, ќе видите дека, ако пробате, ќе видите дека голема предност е што секогаш ќе имате стручна помош од нивна страна, како да ги средите вашите бази на податоци за да можат да бидат архивирани. Навистина, фер принципите CESSDA ги почитува на највисоко ниво, и доколку и предходно не сте предвиделе можеби нешто во вашата изработка на проектот, потоа секако ќе имате можност да го средите пред да биде публикувано. Ќе биде покажан патот како тоа да публикувањето со архивите на CESSDA, значи, нуди разбирливост, јасност, нуди пронаоѓање и видливост на вашиот сет на податоци, со тоа што ќе ги објавите во CESSDA, ќе направите навистина на еден обид за голема видливост на вашата база на податоци. Интересно е што во некои земји, например во Словенија, се добиваат и научни кредити за публикација на податоци, па тоа ќе биде можеби еве дополнителен мотиватор тоа да го сторите. Публикувањето со архивите на CESSDA нуди и пристапност и повторна употреба, бидејќи така добро среден сет на податоци секако ќе биде лесно пристапен, она А во фер принципите, и ќе биде многу лесно, ќе има можност за повторна употреба. Архивите на CESSDA обезбедуваат и долговечност, лонгитудиналност, заштита на вашите податоци во разни формати. И на крај, велам во архивите на CESSDA, експертот ќе го прегледа и квалитетот на вашите податоци и секако ќе, ако нешто ќе треба да поправите, тоа ќе го поправите, секако тоа ќе биде во корис на подобрување на квалитетот на вашиот сет на податоци. Еве помош за како да ја зголемите цитираноста на вашите податоци. Велам, откако ќе се одлучите да ги објавите, дали тоа ќе биде во списание специфично, кое што работи со објавување на сет на податоци, или тоа ќе биде во некој репозиториум. Она што треба предходно да го направите е да добиете единствено препознатлив идентификатор, тоа е persistent identifier, PID, на вашата база на податоци. Сериозните архиви
Па тоа е исто така и таков вид на дигитален идентификатор е ваш, за вас познат ДОИ. Познат идентификатор во академската заедница, сериозните архиви ќе ви доделат ДОИ од како ќе го депонирате вашиот, вашата база, вашиот, вашиот сет на податоци. Овој идентификатор потоа е гаранција дека вие многу лесно, не само вие, се разбира и други на кои што ќе го споделите, многу лесно ќе може да го да ја најде вашата база на податоци. Освен што можете за вашата база на податоци да направите ваков ДОИ, добро е да ги да направите и идентификатор ваш собствен, значи на авторот. ОРЦД ID обезбедува таков постојан дигитален идентификатор во водичот на CESSDA. Имате кратка обука како тоа да го направите, прво да се запознаете како тоа, или начинот на кој тоа ќе се прави, и еве ја ве охрабрувам да навистина не е тежок патот и тоа да си го обезбедите. Затоа што така ќе вашата работа, освен вашата база на податоци, така ќе станете и вие како автори на создавачи на таа база на податоци многу видливи и цитирани, се надевам во имена. Другата работа која што исто важна, на која што треба да мислите како истражувачи, е добивањето на лиценца за вашите податоци. Доколку ги објавите во некој од репозиториумот, секогаш ќе морате да подпишете еден договор за лиценца. Тоа е договор, тоа е правен договор помеѓу вас како депонент, како создавач на сетот на податоци, и репозиториумот со кој што го ја подпишувате таа лиценца. Што означува што му е дозволено на корисникот да прави со податоците. Вие давате, нели, јасни права и кокави права за повторна употреба на вашите податоци. Тоа е, како велите, како да напишете топло добро дојде на покривката на вашата база на податоци. Пред тоа да го направите, секако уште еднаш ќе повторам, може би малку сме досадни во тој контекст, дека пред тоа да се стори, да се направи, многу е важно да го осигурате дека вашите вашата база на податоци ги исполнува сите fair аспекти и fair принципи. За повторна употреба ве советуваме да избирате лиценци, сега ќе ви ги покажам видот на лиценците, која што ги прави достапни податоците на најширока можна публика, колку што е можен поширок приот кон податоци и open access, и го прави најширокиот можен обсек на употребата на вашите податоци. Еве ги видот на лиценците што обично се достапни за кога подпишувате со некој од репозиториумот. Вие одредувате, нели, до каде сакате, нели, да бидат отворени вашите податоци. Ќе бидете прашани, односно вие секако ќе кажете дали сакате да понатаму да ги копирате, да дистрибуирате вашата, дали сакате во комерцијални цели да ги употребувате, така да кога сето тоа ќе се направи таа чеклиста и ќе бидете прашани за ова, ќе ја подпишете лиценцата, велам вие сами ја бирате. Оваа прва лиценца CCO, што ја гледате, CCO е 0, е нешто што е најотворена лиценца за најотворен пристап до вашите податоци. Многу репозиториуми веќе нудат разни пристапи до податоци. Некако како вообичаен стандарден тип е тој тристепен, четворостепен пристап до податоци. Првиот е слободен пристап, кога, нели, податоците се отворени за секој корисник, без разлика дали е регистриран или не во некаква база. Податоците во оваа категорија не треба да се одржат секако лични информации, освен ако не се даде согласност. Ова веќе колешката Анета во делот за информирана согласност го спомна. Може пристапот да биде само за регистрирани корисници на таа база, на тој архив. Значи, до тие податоци може да дојат само оние корисници кои се регистрирале во архивата. И тоа е, да кажам, еден вид на прилична заштита, затоа што ќе ги користат луѓе кои што веќе претходно ги дале своите лични податоци во архивот. Може да го ограничите пристапот,
И поточно тоа е пристап кој што може да се дозволи само на одредено пополнето топарање. Оваа категорија вообичаен на пристап е наменета за најчувствителните податоци, што може да содржат нели, предоткривачки информации, сензитивни информации. Ограничениот пристап бара долгорочна посветеност на истражувачот или лицето одговорно за податоците, се справи со престојните барања за дозвола, за да тоа се тоа се овозможи. И на крај пристапот навистина може да биде затворен, односно тоа е познато под името ембарго. Ембаргото може да биде некогаш трајно, а некогаш привремено, се зависи од тоа како вие сметате дека треба да се заштитат вашите податоци. Значи, кога барате лиценца и кога подпишувате такво нешто, мора да се информира, да се информирате токму за овој аспект на кокав пристап ќе се дозволи до вашите податоци. И на крај, за да не должам многу, откако сте сето тоа добро сте го завршеле, сте ги архивирале, сте го, многу е важно да направите промоција на вашите податоци од истражувањето. Инаку зошто сето тоа би останало само во некоја институција, во некоја едиција која што никош повеќе нема нели да се прочита. Неколку работи што можеме да ви ги советуваме, тоа е да изберете open access, отворен пристап до вашите податоци, да изберете соодветна лиценца, која што сметате дека добро ќе ги заштитува, односно ќе ги заштитува до оној степен до кој што вие мислите дека е потребно. Секогаш кога споделувате бази, секогаш наведувајте ги вашите податоци, да дојде линкот до вас. Публикувајте во списание за податоци. Јас, искрено, не сум публикувала во списание дата сет, освен што сум дала каде што тоа е потребно, не сум публикувала, меѓутоа, за мене предизвиклично да публикувам во едно списание за податоци. Може да, како професори, оние што работат во академската сфера, и да подучувате со вашата база на податоци, така вашите бази на податоци ќе станат навистина многу видливи, се надевам и цитирани. Ќе изберете репозиториум кој што е доверлив и што ќе ги промовира вашите податоци, бидејќи една од врските на репозиториумот е да прави промоција на базите и да го зголемите влијанието на вашите податоци со алтметрика, која што во последно време наистина многу интересна, таа е алтернатива на она традиционалната метрика, како што е твитови во однос на ваш напишани твитови во однос на вашата база на податоци, тоа го прави Европското обштествено истражување или број на симнати PDF верзии од вашите податоци и така натака. Јас тука би застанала, прашањата во однос на овој дел би ги оставила после, откако колегата Јован ќе заврши. Хвала ви. Поред, јас ќе продолжам директно. Последната тема што мислам дека брзо ќе ја поминеме, а која што може да биде многу корисна, се однесува на пронаоѓање на истражувачки податоци, сврсто врзана со претходната тема. Само гледано од друга гледна точка, значи ако претходно зборувавме како тие се публикуваат за да бидат за да бидат достапни за сите, сега зборуваме како да се најдат понатака, затоа што може да имате научен проект кај што ќе користите секундарни податоци, а и кога ги публикувате треба да водите сметка тие да бидат понатака лесно пронајдливи, или така да кажам. Значи, користење на веќе собрани стажувачки податоци веќе има долга традиција во обществените науки, се случува тоа прилично често. Значи, податоци се реупотребуваат на други истражувачки прашања од што било оригинално, од што биле оригиналната намера, или со цел да се реплицираат оригинални студии заради некоја проверка или заради други цели. Е, сега имаме, например, во анкетни истражувања, беше спомнато Европско обштествено истражување, па имаме студија за европски вредности, што исто се спроведува во Македонија, или, па, например, компаративна студија за изборни системи. Ова се такви по-широки големи анкети, кај што има така наречени омнибус податоци. И овие се прават јавно достапни, па луѓето понатака истражувачите може да ги користат на истражувачко прашање што им е важно. Значи, ова во анкетните истражувања особено честа појава на ова реупотреба. Значи, пронајдените податоци може да се користат и за други цели, да се спореди,
па се споредат истражувачки дизајни, може сакате да правите анкета, па не знаете точно како да го формулирате прашањето, па ке сакате да видите што добиле предходните истражувачи. И исто така, може да се користа да се зајакнат вашите истражувачки стандарди, да се стимулира некоја иновација. Ако сватите дека некое поставено прашање не е функционирало добро на терен, имате опција да, да го промените во, во ваша собствена анкета. Денеска ќе видиме како овој процес на пронаоѓање, ова сме го правеле сите, меѓутоа некои совети сигурно се корисни. Имаме различни ресурси како се за пронаоѓање на податоци. Ќе зборуваме малце за архивите на податоци како ресурс за пронаоѓање, до сега зборувавме како ресурс за објавување, и ќе зборуваме малце за пристап, користење и цитирање на податоци, повторно, доколку работите со секундарни податоци во некој поголем истражувачки проект, ќе мора да имате план за управување и со тие секундарни податоци. Не сте ги собрале, ги собрал некој друг, меѓутоа вие сакате да ги користите и пак ќе ве прашат што, како ќе ги користите, како ќе ги чувате и така натаму. Еден пример за пронаоѓање, да речеме дека некој истражувач е заинтересиран за компаративни податоци за изборно однесување и што сега тој или таа може да направи. Прва логична работа што ја правиме често е преглед на литературата, која ќе читате најновите студии, највлијателните студии, лесно ќе лоцирате со кои податоци истражувачите пред вас работеле, па може би можете да ги преземете истите. Истиот истражувач може да ги прегледа достапните податоци во соодветна меѓународна програма за истражување на јавното мислење, како на пример компаративната студија за изборните системи, но може би европското општествено истражување, се нели зависи од конкретното истражувачко прашање, овде не е општо малку кажано. И исто така тој истражувач може да прегледа да направи преглед на достапните податоци во архиви на податоци и може да бара едноставно на интернет нешто за темата што го интересира. Ова ќе му даде некоја представа каде има добри податоци и така натака. Ова се некои најлесни чекори. Сега овој процес може да се раздели на вкупно 5 различни чекори, ќе ги поминеме сите на брзина. Прво ни треба јасна представа за тоа какви податоци ни се потребни. Во втор чекор ги идентификуваме соодветните ресурси каде може да се најдат тие податоци. Во трет чекор пребаруваме, и тоа на соодветен начин, и тука може да се јават некои проблеми. Во четврт чекор селектираме податоци кои би можеле да се искористат, значи кандидати некои вадиме, и на крај го евалуираме квалитетот на податоците, па врз база на таа евалуација, која имаме повеќе кандидати, повеќе датабази што ни се интересни, па под квалитетот да заклучиме со што конкретно ќе работиме. Е, сега, за да решиме какви податоци ни се потребни, следниве работи се важни, верувам дека добар дел од вас веќе ова го знаат. Прво, ќе се запрашаме која е тематската област на студијата, значи ќе бараме податоци на темата што ни интересира, да речеме изборно однесување. Понатаму, кое е истражувачкото прашање, ова е по-конкретно нешто од тематската област, конкретно истражувачко прашање, исто ќе не насочи какви податоци ни требаат. Сега ова има врска со теоријата и концептите кои користиме, значи со кои концепти сакаме да работиме и како сакаме тие да бидат операционализирани во смисла на кои категории ги има променливата и така натака, и ова може да не насочи за видот на податоци што ќе ни требаат, каква е теоријата на која се подпира проектот, исто така тесно поврзано со предходното, па понатака каков е типот на студијата, дали сакаме да правиме оригинална студија, односно да одговориме некој истражувачко прашање со некоја база која не била третирана со истото истражувачко прашање, можеме да правиме репликација и постојат исто студии што се насочени на настава, значи можеме да земеме датабази чисто од наставни цели. Па понатака исто многу важно, какви се специфичните карактеристики на податоците кои ни се потребни. Тип на податоци, квантитативни, квалитативни, која е целната популација, дали сакаме да работиме на Македонија, регионот, Европа, светот, географски карактеристики. Во целна популација повеќе се мисли уствари на видови на категории од популацијата, како например може сакаме да правиме студија само со мажи или студија што ќе нешто ќе биде за економска состојба, па ќе ни треба таква варијабла и така натака. И секако моментот на временска рамка е многу важен.
И може и други карактеристики да ни бидат важни као формат на датотеките, дали податоците се отворени или не, дали треба се платат и така натака. Значи, ако одговориме на овие прашања, би имале идеја какви податоци ни се потребни. Второто прашање, вториот чекор е да решиме кои ресурси ни се достапни. И тука имаме повеќе опции. Прво имаме регистри на репозиториуми на податоци. Еве неколку од нив се наведени кои што се најпопуларни во светот моментално. Понатака имаме интернет пребарувачи и агрегатори на метаподатоци. Google Scholar често се користи кај нас, но ја неодамна дознав дека постои Google Dataset Search. Не сум знаел дека тоа постои. А имаме и некои други што се наведени. Понатаму имаме каталог на податоци, како што е тој на CESSDA, што веќе беше спомнат. Па имаме научно списание посветено на податоци, исто така спомнато предходно. И сега ова се некои можности на ресурси кај што треба да пребараме, кај што треба ги пребараме типот на податоци што ни се потребни. Значи од првиот одиме кон вториот чекор. Во третиот чекор треба да го уредиме пребарувањето. Тука има неколку совети. Прво да се запознаеме со структурата на конкретниот ресурс на податоци, да погледаме како се они расчленети, какви филтри има и така натака. Може би треба да се регистрираме и да ги видиме можностите за пребарување, па понатака да почнеме да пребаруваме. Често се бара регистрација, инаку во повеќето од овие ресурси што ги покажав на предходниот слайд. Сега треба да користиме соодветни концепти во соодветни повелиња. Може звучи тривијално, но знае да се сгреши. Значи, некаде можеме да бараме по текстот на прашањата, а некаде по keywords, и ако, например, не интересира, пак да речам, изборно однесување, ако тоа го бараме во делот кај што е текстот за прашањата, нема да најдеме ништо. А тоа би го нашле, може би, во keywords. И сега во question text ке треба нешто по нешто што повеќе ке личи на прашање од анкета да се постави, да се превара. Е сега, во случај на неубедливи пронајдоци, може сме добиле премногу или премалку работи сме нашле, тука треба да ја прошириме или да го намалиме обсегот на термини кои се пребаруваат, ова исто така интуитивно, меѓутоа добро да се знае. Во четвртиот чекор би требало да избереме податоци кои би можеле да се користат, сме пребарале се, може имаме 10 и сега сакаме да снижиме на 2 на 3. Тука единствен совет што може да се даде е дека треба се процени релевантноста на податоците согласно истражувачкото прашање, па и согласно концептите кои се користат, индикатори кои ни се потребни. Нема нешто повеќе за ово, останува на лична проценка на истражувачите. Последно, како да го процениме квалитетот на податоците, тоа е последниот чекор. Исто така нема многу начини, освен да ја прегледаме документацијата од истражувањето. Прво да прогледаме документацијата на ниво на целокупен проект, кои биле целите, истражувачките прашања, хипотези, каква методологија е користена, инструменти, мерки и така натака, па може би ќе добиеме идеја за квалитетот на целокупниот проект, па и на самите податоци кои ни требаат. И треба да прегледаме и документацијата на ниво на податоци, например, документација за спроведено теренско истражување, репрезентативно како анкета или документација од кодирање на квалитативни транскрипти и така натака. Ова ни се единствени показатели што ќе ни овозможат да речеме квалитетни се податоците за нашите потреби или не се. Ќе наредам неколку корисни архиви на податоци во обществените науки, наистина на кратко, значи CESSDA архивите и CESSDA каталогот на податоци се веќе спомнати во текот на денот денеска, па, но имаме и национални архиви кои не се членови на CESSDA, например Русија, Италија, Романија, имаме архиви вон Европа национални, во кои што може да пронајдете податоци, лесно се проноѓаат на интернет сите овие архиви. Еден корисен извор на податоци е Евростат, статистичката канцеларија на ЕУ, тие тука објавуваат многу работи од истражувањата кои што се спонзорирани од Европската Унија. Па имаме и нешто што се вика отворен портал на податоци на Европската Унија. Тука имаме отворени податоци што ги генерираат ЕУ институциите и ова може да е многу корисно за различни видови на истражувања. Па имаме еден куп лонгитудинални истражувачки проекти кои што се корисни, например, Европското обштествено истражување, Европската студија на вредности и така натака. И секојат големи институции, глобални, исто така си имаат вакви отворени портали, може да биде корисно за низа работи што сакате ги правите, например,
библиотеката на ОЕЦД, Обединетите нации имаат свој портал UN Data, па го имаме УНЕСКО, Институтот за статистика, тука имаме податоци за целите за одржлив развој, УНИЦЕФ има податоци за млади и жени, и World Bank исто така има ваков портал. Сега во овие во некои сум презимал податоци, знам дека сигурно треба регистрација и често ве прашуваат за која цел ќе ги користите и проаѓат ден до два додека они да определат дека вашите цели се легитимни и дека вие сте стварно истражувач. Значи ги проверуваат некако овие работи, барем гледаат према тоа што сте одговориле во формуларто. Е сега за да пристапите, се поврзуваме со претходното кажано, за да пристапите до податоците треба да се проверат овие услови за пристап и користење. Значи може да ви треба регистрација, може не. И така натака. Меѓутоа правиме разлика меѓу различни податоци. Прво имаме отворени, овие се сосема отворени за обработка, доколку ги добиете, можете да правите со нив буквално што сакате и нема тука некои пречки. Понатаму имаме отворени податоци по регистрација, тоа што го зборував пред малку. Па имаме отворени податоци под специфични услови, исто кажано, значи може дозвола да бараат, може да бидат само за научни цели, па они да проверат или само за некомерцијални цели, или да бидат доверливи податоци, доколку се доверливи тие одат под навистина некои построги услови. За некои истражување имаме дозволен пристап само до мета податоците. Ова може да биде корисно за некаков вид истражувачки проекти, но некогаш за некои конкретни прашања и да не е прекорисно. Имаме податоци под ембарго, што одреден период се затворени за користење и потоа се дозволени обично во отворени податоци. Кога се пристапува до некои податоци, треба се земе предвид и дали има евентуални трошоци за пристап, негде се бара се плати, најчесто не, особено во овие јавни институции што испоменував не, меѓутоа во некаде може и да побара да се плати, тоа треба го земете предвид затоа што може да биде неизводливо за вас. И секако форматот на датотеките, ако сакате да работите со некој одреден софтвер, имате некој друг формат, ќе треба на тоа прашање малку да се размисли. Во поново време имаме и различни начини на пристап и користење. До пред некое време било база и тоа е тоа, меѓутоа сега има повеќе можности. Значи се уште може директно да се симне базата па да работите со неа со соодветен софтвер. Поново нешто што е интересно и што е многу корисно е онлайн анализа. Гледам дека на некои сајтови кај што ова е можно, доскоро може да се прават фреквенции, сега може да се прават регресии исто така директно онлайн, значи не ви е потребен софтвер никаков. И ова е многу корисно нешто што го имало последно време. Некаде може да ви овозможат пристап само во посебна безбедна соба, мислам дека ова за кај нас не е баш случај, ама се случува ни светот типо во Европа, и може да има безбеден систем за далечински пристап. Сепак ова директно симнување е се уште најчест начин на пристап до податоци. Податоците откако ќе ги користите, секогаш треба да бидат цитирани, мислам дека ова ни е јасно на повеќето, и тоа со користење на постојани идентификатори, тоа што спомна професорката Елеонора, тој Digital Object Identifier, е особено корисен, пошто овозможува да се залепите на конкретната база, без да правите грешки во цитирањето. Ја олеснува целата работа. Сега, кога цитирате бази на податоци, ова е една главна шема, значи се наведува автор, па година на публикација, па наслов, верзија, издавач, тип на ресурс и на крај овој DOI идентификаторот. И еве два примера од цитирани такви бази на податоци. Едната е од дата база за политички партии. Гледате прво авторите, па годината, информација дека станува збор за колекција на податоци. И кој е издавачот и така натака, па имаме уште едно што се однесува на европското истражување за работните услови. Толку од оваа тема ви благодарам за вниманието. Мислам дека имаме некое кратко време за прашања, не го пробивме превише на крај, така да ако имате прашања, слободно. Ние сакавме и да ве замолиме, ќе ни биде особено важно доколку... Мислам, ќе ни биде многу важно за следните обуки што ќе ги правиме. Има еден краток формулар за
евалуација, што е составен буквално од 5 прашања, мислам дека нема и треба повеќе од 3 минути да го пополните, ќе го пестирам сега во четот на Zoom-ов, а ќе ви го испратиме и по мејл и би сакале сите да ве замолиме да го пополните. Целта е да секако ги го подобриме квалитетот на обуките во иднина и да дознаеме како прошла оваа обука од ваша гледна точка. Значи, имаме време за прашања, бидејќи ги скокнавме во предходната сесија, може од која било сесија да поставите прашања доколку имате.